стадион. Контакт телефон 032-397-707. 397-727. Стадион. Емисија за вашата вистина. Добро утро, Македонија. 10:02, канал 77, емисија специјално посветена на вашата вистина. Јас сум Столен Наумов, добределовте во новото издание со Петри Шилегов, градоначалник на град Скопје. Градоначалниче, добро утро, добар ден, како сте? Добро утро, добар ден. Јас сум одлично, се надевам, вие сте одлично. Режија, да, заклучили да се... Да публиката ваша, така што... Заклучили се, вратите да не влезе некој граѓанин. Тоа ви се случува постојано на Заев, на градоначалникот на Ѓорче, на вас вчера ви се случи, коментарите се различни, може би од маркетингшки аспект, ако следиме некои примери од соседството, па и предходно од вашите предходници, поинако би реагирале, може би да беше во Србија ова, Заевке требаше да го искара градоначалникот и ќе поентираше, или пак ќе прибереше госпоѓата, ќе ја качеше во автомобил, ќе отидеше во низиното мало, ќе прашаше што се случува, може би кречеше, ве, јас ќе го финансирам ова. Може би поинаку и вашиот колега од Белград би постапил вчера, наместо да каже, не ме гласите више ако не ви се допаѓа. Прво, ние не сме популисти. Ефтиниот популизам е нешто што сериозно го има разнишено во македонското општество и против кое што јас, откога сум влезен во политиката и тоа како многу силно се борев. И се борам и ќе се борам додека сум жив као човек, вредностите кои што ги носам се сериозно, сериозно поинакви. Вчера дојде Милиот Водна, човек што го познавам, тој е припадник на екстремна десница, мислам дека е у моментов у МАК, сликан со лидерите на опозицијата по слики, очигледно пратен... Ама граѓани на Скопје? Да, ама очигледно пратен да уништи еден настан во кој што градот и архитектонскиот и градежниот факултет определува определена символика од 70 години постоење. И тој човек што никогаш не ме ни поддржувал. Значи, лажно се представува за да се себе прикаже као незадоволен граѓанин. Со таков тип на луѓе кои што се на граница на фашизмот во политиката, јас никогаш нема да правам компромиси. Поддршка од фашисти на Петре Шилегов не му е потребна. И силни зборови. Силни се зборовите затоа што, да, јас и кога бе во собранието и на... делот тогашната власт, кој што се екстремно десно, им кажува тоа што е. Значи, мене поддршка од таков тип на луѓе со такви политички вредности и размислувања не ми била потребна никогаш во животот и тешко мене ако треба фашистите во оваа држава да ме поддржуваат. И му го кажав тоа отворено и пред целата јавност и јас со тоа никогаш, веројатно, сум познат дека не правам компромиси со некои работи во животот. Компромис со поддржувач на екстремна десница јас не можам да направам. Нити политички, нити граѓански, нити било како. Тој човек никогаш не ме поддржувал, нема ми потреба да поддржува таквите луѓе. Роман, бегате од поентата, тоа беше само последица. А поентата е дали за 7 дрвца треба да се прави да се прават толкави спектакли. Поентата е што таму тој простор го отворивме како јавен простор. И таму го одбележувавме како партнери на градот, архитектонскиот факултет и градежниот факултет, како партнери на градот во кој што се работуваме, бидејќи јас кога работам како градоначалник, за разлика од порано, многу често ја барам поддршката или знаењето на тоа што го носи академската јавност во нашата држава, затоа што не можете вие да носите адекватни соодветни одлуки за развој на град, за развој на определени делови од град, да формирате стратегии на град по основ на принципот мене ми текна вака да биде и така ќе биде. Значи морате да консултирате стручната јавност. Двата факултети, двата декани што беа вчера на наставот кој што го направивме, беа таму по повод меморандум кој што го имаме подпишано, ние сакавме символички да го одбележиме 7, да ги одбележиме 7-те децени од постоење на тој факултет што функционира, тие факултети, тогаш бил еден технички, кој што функционира во рамките на Универзитетот Кирил и Методи, да на јавноста и представиме дека дворот на тие факултети што е еден убав парк кој што ние го племеривме и с урбана опрема, го ставаме на корист на јавноста, односно вратите на тој факултет веќе нема бидат затворени, граѓаните ќе може да уживаат во тој парк. Тоа беше
Твет Твитер, пораки, со Твитер како стоите? Порано кога бевте во полиција? Не твитам. Ама бевте многу активни како? Не, на Facebook сум активен, Твитер акаунт никогаш не сум имал. Не, вие лично зборувам како како позиција која бевте порано. Последниот ден ви беше многу активна по неколкуте настапи на Шилегов. Тетраджиите многу го коментираат последниот настан со комуналниот работник кој бараше исплата на плата. Особено се коментираше и најавата за промена на прославата на Божик. Син правите и од поповите непријатели со вашата. За тоа после ке зборуваме. Има Дарко Лазаревски еден твит, вели, мислам дека на Шилегов, Марин и оној од Ѓорче им е преку глава да бидат градоначалници, дека едва и чекаат да им заврши мандатот. Друго објаснување нема. Нервозната. Јадници домакинства од Скопје добија за 20% повисоки сметки од ЈП комунална хигиена. Шилегов објаснува дека тоа е поради нова ставка. Пречистување на води, а допрва ќе бил распишан тендер за изградба на пречистителна станица. Само два твита од овие повеќе што ги имаме и ќе ги прочитаме другите подосна. Ова како вовет го кажав, за ова зборувавме, нели, за тој однос, меѓутоа за овие комуналните работници со платата, тоа беше интересно, со чаир. Комуналните работници не се работници на град Скопје. Тие луѓе што беа таму кога го отваравме паркот. Значи, прво, да, момент... вие може да влијаете, вие сте момент... шеф на таа заедница не, на... Не. Моментот што за мене е многу битен, дека отворивме паркот Чаир. Затоа што да кажам, Скопје не бил... Че преживе, нема да ви ги украдат, како порано што беше. Ја се надевам дека нема сега, значи не можеме ние да правиме супервизија или надзор на се што ќе сработиме во градот. Поентата ми е друга. Деловите на Скопје не секогаш биле еднакво третирани. Јас како дојдов за градоначалник сметам дека Скопје како град е целина. И да речам дел од активностите, тоа е поздравено, да речам од граѓаните таму во Топанско поле што го отворивме. Суштината на настанот беше отварање на парк. Во тој парк таму беа работници кои што се ангажирани од страна на општина Чаир. На кој што јас им придов, јас секогаш приоѓам на работниците, зашто сакам да ги... Е, прашањето е како вие, вие сте и член на раководството на САСМ, значи минимална плата, а тие земаат ужасно мал. Затоа му приговорив на градоначалникот на Обштина Чаир, дека не може да ги платја работниците помалку од тоа што државата има определено. Градоначалникот на Чаир каже дека тоа било со буџетски плани, дека за наредната година ќе ги предбиди малку поинаку. Само за ваша информација, оние сезонски работници кои што преку системот на град Скопје се ангажирани, дали директно од градот, дали од паркови зеленина, дали од комунална хигиена, во овој момент зимаат 14.000 денари. На доместо ангажирани од град Скопје. Овие луѓе беа ангажирани од Обштина Чаир и кој мене ми кажа дека неколку месеци не земале плата и дека таа плата им е 9.000 денари, јас човечки реагирам. И за мене тоа е всушност одбрана на тие работници. Така што барем она што од страна на градоначалникот на Обштина Чаир после тоа беше кажано дека во буџетот за 2020 ќе се придржуваат на законските правила и прописи. Не можеме ние да дозволиме институциите да бидат тие кои што ќе кршат законот што го носи собранието. Има 20 слушатели, да не ги оставаме да чекат. Требаше да имат конкретни, да. Добар ден, повелете. Добар ден, се слушаме. Добар ден од мене. Може слободно да комуницирате со градоначалник. Може три прашања? Може. Колку сакате? Вака, првото прашање околу актуелните прекини на струја во населбите Козле и Карпош. Дали градот Скопје само ги собира комуналните трошоци, односно што ги плаќаат граѓаните, инвеститорите, комуналиите за надградба на инфраструктурната мрежа, или пак се води сметка како некоја монополска фирма на за снабдување за струја, како што е Евана, има редовно снабдување или не? Тоа е првото прашање. Второто прашање. Околу градската куќа. Колку вие градски куќи ќе оставите во наследство, па некој следен градоначалник да шитни? И трето прашање. Дали ви се допаѓа укорувачкиот прст на Александар Наумов кон баба Перса и неговото BMW X5? Благодарам. Ова сигурен се за X5? А, се исклучи. Уште не слушам, слушам. Добар ден, повелете. Ве слушам. Добар ден, ама многу слабо ве слушам.
Така, много сте, јавете се уште еднаш. Не, по-добро, ајде се. Да, јавете се уште еднаш. Повелете, Евана за Евана и јас ке ве прашам, вака, господин градоначалник. Сега Евана ја купи градската куќа колку таму за 12,5 со ДДВ 14,5 милиони евра. Евана се зборува дека всушност станува збор за Трампа кој што во финишот ќе се материализира, вие ќе се вселите во зградата на Евана, Јесама е тамо, во центрот на градот, а они ја купија градската куќа. Па заради тоа може би и не реагирате, затоа што неколку денови главен град, цел град да нема струја, болниците да немаат струја, веќе е алармантно. Дали, видите се, како градоначалник на Скопје се кодека треба да реагирате, дали заради тоа што имате добри однес со нив, се уште молчите, затоа што има најразлични коментари. Сега, они прво го нападнаа МЕПСО, МЕПСО врати дека немаат врска со тоа дека операторот, кај него е проблемот и во неговата мрежа. МЕПСО може да зборува за меѓу градовите, може за оние другите линии за доводот на струја. Што е проблемот? Евана само собира пари, не инвестира во мрежата, имаше коментари дека нема чајка за кованот кога купија ЕСМА. Ние дека јас не реагирам, значи на неколку наврати кога беа и град Скопје немаше струја, значи, така? Да, и град Скопје немаше струја пред 3 дена. Јас бев на работа и кога нема струја, така што не е дека градот не реагира. Градот реагираше во меѓутоа тоа не мора да го направите официјално, кога реагирате или се расправате или се карате или укажувате што и да е на тој дел од фирмите кои што даваат јавни услуги на нашите граѓани, а за кои што ние за жал немаме никакви ингеренции. Работата на Евана е регулирана со закон и е под директни ингеренции на регулаторната комисија. Не станува збор овдека за некаков си субјективен однос на градот. Регулаторот не треба само да регулира цена, град... треба и надзор да прави. Имено. Значи, работењето општо е предмет на обсервација од страна на регулаторната комисија. Градот тука, за жал, нема никакви ингеренции. Така што било каква реакција, да речемо, страна на градот на тој тип на активности или неактивности или проблеми кои што се јавувале или се јавуваат во системот на снабдување со електрична енергија е работа на сосема друг орган. Дали јас реагирав? Да, се запознав со ситуацијата, за каков би тоа технички проблеми станува збор, ми беше кажано дека тоа многу брзо ќе биде надминато и дека таков тип на избивања не се очекува веројатно заради зголемен напон во целата работа. Граѓанинот, мислам... Малко е чудно и порано, не е ништо екстремно, ако зборуваме за температурите, и порано имало... Ама не се случува... Кога ќе се јавите во таков тип на служба, ни кажува дека е технички проблем што ќе биде надминат. И сега, дали тоа е заради недоволно одржување на мрежата од страна на Евана или несоодветно постапување со инсталациите кои што ги имаат, работа кој што треба да утврдат другите органи. Она што мене беше кажано дека ќе стабилизира доводот на електрична енергија во градот и дека не очекува дека ќе имаме такви избивања и овие 2-3 дена мислам дека полека се стабилизира таа работа и немаме по-екстремни избивања на... Наредните прашања. Наредните прашања. Океј. Шиткање, скопски збор. Градска куќа. Ми се свиѓа, градска куќа. Ке оставите ли вие нешто за шиткање? Така, градот ќе направи за време на мојот мандат соодветно седиште на соодветно место, како што деликува на град. Секаде каде што ќе појдете во било кој современ град, а мене ми се тоа реперите, која се обидам да го бодам Скопје најдобро што можам, е дека градските куќи се во централното градско подраќе, не фрлени на страна. Мене не ме изненадуваше или не ме изненади зошто е локацијата за градската куќа баш таму од брана, кај што беше старата. Бидејќи очигледно дека Скопје во изминативе 20-тина години беше фрлена на страна, како што беше градската куќа фрлена на страна. Дилемата, да речам што ја имам, зошто, например, не се изгради кај што сега Самсоненко градеше официрски дом, што е соодветно, што е соодветно место. Градска... Таму има репрезентативна канцеларија на градоначалникот на Скопје и ништо повеќе. Остатокот е некој си хотел и мол и не знам си што, зошто таму не се одлучило кај што е вистинското место на поштарот. Ме разбирате и тоа да беше градската управа. Плюс,
таму кај што беше тој објект, прво е несоодветен во смисол на димензија за сместување на сегашните вработени во во градот Скопје, не па ако влеземе, очекувам дека ќе влеземе во процес на децентрализација и како ќе взимате ингеренции, ќе превземате веројатно и од надлежните министерства нови вработени. Значи, сегашниве не ги собираше во градската куќа, не па која ќе се зголеми и која ќе се... А вие зборувате за зголемување на бројката, ама што зборувате за намалување на бројката? Не, зборувам за превземање на ингеренции, ако продолжиме ние со процесите на децентрализација, тогаш градот ќе мора да има своја дел во здравство, тоа бидејќи ќе водиме и некакви се здравствени политики. Ќе ги задржат објектите. Во труд и социјална политика, ама зборувам квантитативно, ќе се зголеми бројот и вие мора да имате определена визија за тоа каде градот ќе го носите следниве 20-тина години. Таму немаше паркинг за граѓани, таму немаше пристапност до граѓани, таму автобуска линија не проаѓа. Освен осмица и двојка, сега пуштивме експериментално една 15-ка која што се движи од аеродром Карпов 4, па наместо да врти низ рекорд ја пуштивме да врти од оваа страна. Зборувам тотално екскомуницирана, недостапна до граѓаните, ме разбирате, така што тоа беше, да речам, стратешки кога го размислувате градот, зошто одлучивме да ја продадеме. Цената по која што ја продадовме, не ја шитнавме, ја продадовме согласно законските постапки, е цената која што градот Скопје има платено за изградбата на тој објект. Всушност ги повративме и ги рефундиравме сите средства кои што градот таму ги има вложено. Така што не станува збор за штетен или било... Дело во јавност е како однапред договорено. Немаше други што се јавија. Имаш изјава само дека од Мак Ойл, дека он не е заинтересиран. Па имаше неколку кои што беа заинтересирани, меѓутоа тоа не продолжија понатаму со постапката. За да кажа сега, цена? Не продолжија понатаму со постапката. Зошто Мите Макојл одлучил да даде таква некаква си изјава и по тоа да се повлече и да не дојде нити да ја види, да го види објектот, е работа на која што јас не можам да одговорам. Тоа е веројатно нешто на што тој треба да го каже. Мојавна ќе ги собере сите или не? Не е веќе интерес на градот. Ние таа продававме, си ги земавме парите. Го не, зборувам за договорот. Во центарот. Ево на и Се уште не би зборувал, дека не се созре ситуацијата за новото сместување на градот. Ке биде многу бргу и ке биде посоодветно и онака како што е потребно да биде сместен град. Хајде да појде. Добро, кога правеше Трамп и беше лошо. Сега, ако вие го направите, е добро. Сеќавате, комерцијална банка ја зема владата, па после направија... И те како се сеќавам, и се сеќавам со Телеком како дил направија. Значи, ова не е тоа, ова е транспарентно, јавна продажба, значи нема Трампи тука, нема ништо, гледате дека... Што би трампале ние сега со Евана, која едноставно ја продадох. Ми ја платија, значи не станува збор за не знам си какви однапред дилови, некојаш определен број на политички структури заради ситни дневни политички интереси сакаат да креираат слики кои што не постојат во реалноста. И тоа, окей, демократско е тоа право. Не е спорен тој момент, фактите зборуваат нешто сосема поинаку. Не го гледав прстот джипот. На Александар и джипот. Знам дека има половен джип купено BMW X5 пред година и нешто. Половен од Германија, зашо знам дека зет му ракометарот и сестра му живеат во Германија. Да, Филип Меркуловски му е зет за сестра на Александар и веројатно таму нашле некаков си поголем. Тоа е индивидуално право на некој. Впрочем, ако има било каква нерегуларност во стекнувањето со имот, ние сме, мислам... Е, малко е тоа, ако се каже, BMW деме кодма, ама треба да се знае... Да, ама е половно возило, 10 години старо да се разбереме, а на било кој начин, ако сметал... Знаете како? Дело што го гледав, значи ја не видов дека ГГ го викаме Александар на надимак, се заканил на бабата, ниту тоа го сватих ко закана. Ама ако излезете и кажувате дека 15 години газете по кал, а 15 години Сокол Митревски ја водеше таа опсина. И очекувате дека за година и пол или две, колку што е Александар сега градоначалник, или 3 години колку што е владата, ќе ги решиме проблемите кои што не ги оставија. Едноставно е непринципиално. Она што знам е дека градот во рамки на Општина Ѓорче Петров сериозно инвестираше оваа година. Знам дека тоа беше пратено со асфалтирање на споредните улици од страна на Општината.
затоа што ние двете главни улици целосно ги реконструиравме, и 4 јули, односно Борис Сарафов и главната Ѓорче Петров. Така што не можеме одеднаш да ги решиме проблемите кои што сериозно се напластени. Јас често кажувам дека имам чувство понекогаш дека 30 години во Скопје не е ништо мрднато и системите кои што ги системите градски во јавните предпријатија, во градската администрација беа системи кои што се движеле по инерција од средина на 80-тите. Имавме такви контейнери какви што сме имале во 85-та година, и 85-та година ги произведуваше и Мохрид. И никој не размислил како да го смени тој систем, никој не имал визија како да го смени тој систем, него едноставно се продолжило. И сега тоа се работи кои што верувам ќе се сложиме, не можете преку ноќ да ги промените и да ги смените. Прво реклами одрежија ми викаат, па после тоа слушатели. Ајде ли? Предлагајте, прашувајте, коментирајте, критикувајте. Петре Шилегов, градоначалник на Скопје, гостин во стадион, сабота од 10 до 12 часот. Македонски медиа сервис. mms.mk. Онлайн кредити за само еден час. Проверете на kredite.com.mk. Исин финанси. Контакт телефон 032-397-707. 397-727. Стадион. Емисија за вашата вистина. Петре Шилегов е наш гостин. 10 часа 23 минути. Е добар квит, добар твит. Ханичка, фарба в јајце за себе случај. Да не му текне на Шилегов и Великден да го премести. Добар ден, повелете. Ало, добар ден. Поздрав за екипата и до градоначалникот на град Скопје, Петре Шилегов. Вака, сакам да ме сослуша убаво градоначалникот, бидејќи јас сум дел од администрација, мислам, ги знам добро работите. Вака сега ќе му кажам. Има работници кои обштините ги ангажира да ги чистат улиците по градот Скопје. Сите обштини во, мислам, во градот, без исклучок на ниједна, тие работници работат по 6, 7, 8, 9 години со договор на дело без регулиран стаж. Ни пензиско не им се исплаќа, ни здравствено, а плюс и не земаат ни минималната плата, земаат највеќе од 8 до 9, 10 илјади плата. Знам јас, јас сум го поминал тој период, сега не, сега сум со привремена... Мислам дека одговори на тоа прашање. Така 2,5 години работам во една скопска општина. Не сакам да ја спомнам општината. Не сакам, добро, но тоа со сигурност го кажувам. А во администрација со сигурност можам да потврдам дека моментално се примаат само со партиска книжка и партиски луѓе. Благодарам и пријатно. Пријатно, добар ден, уште не слушам. Имаш проблем со телефонот? Ајде се обидеме да го чуеме. Непријатно, ајде повелете. Многу, многу лошо, не може вака. Обиди се од мобиле, не знам од фиксен ли се јавуваш. Не знам што е работата. Порано кога си се јавува, те познавам по гласот. Секогаш било окей. Обиди се од мобилен или остави број да те бараат во режија. Ајде уште еднаш обидете се. Добар ден, друга линија. Повелете. Ве слушам. Дали го имаме на линија? Има, нема. Добро, нека се уклучи подосно. Шилегов, ова мислам дека зборувавме за... Да, само една мала дополна. Од која го консолидиравме градот после година и нешто како стана градоначалник, сега веќе може и луѓето гледаат огласи во средствата за информирање. Сите овие работници што порано биле хонорарно и како сезонски вработени биле со нерегулиран статус, нити работен однос, да речам, нити здравствено осигурување, градот, односно јавните предпријатија со кои што јас
раководам, веќе ги трансформираме. Значи, да, како сезонски работници не ги ангажираме хонорарно, туку ги ангажираме преку агенција за времено вработување или им го регулираме работниот однос како времено вработување. Што тоа значи? Тоа значи дека на тие луѓе кои што да работат по улиците, по секакви времења, и по сонце, и по дожд, и во тешки физички услови, одлучив дека треба навистина да им го смениме статусот и они се веќе полека-полека не можеме сите одведнаш, тоа треба да имаме разбирање, меѓутоа веќе во комунална хигиена. Отидо огласите во паркови од после нова година, огласите каде што луѓето се ангажирани како времено вработени, односно со целостни права од работниот однос. Партиски книжка треба задолжително за... Не. Тоа време е за среќа минато. На сите конкурси кои што ние ги имаме објавено, отворени се и се избираат луѓе кои што ги задоволуваат критериумите. А некогаш може би некој бара алиби за собствениот неуспех во некаква си партиска припадност на друго примениот. Тоа не е начин на кој што јас функционирам. Намаливте број на вработени или зголемивте дополнително? Затоа што ја ќе ви кажам... Зголеме не за... Ќе ви едно кажам една идеја за... Зголемена за 7 луѓе. Ако ме прашувате непосредно за градската администрација. А јавните предпријатија? Во јавните предпријатија горе долу ист бројот. Има некои работи кои што ете јас кажувам не ги делам како човек, како вредности. Свесен сум ја дека се преработени за околу 20-30% јавните предпријатија, можеби и градот. Примарно биле порано примани несоодветни луѓе, односно луѓе или се креирале работни места кои што де факто не се необходни за да може да функционира системот. Па тие луѓе од кои ги испопримија, ги заштитија со Законот за државни службеници и знаете и сами дека е многу тешко да речам сега да се раскине работен однос на вработен во државната администрација, што за мене е абсурдно. Зборувам за сите нивоа, не само за градот. Затоа што од една страна да треба се грижиме за професионалноста на државната администрација, меѓутоа од друга страна не смееме да така што во порано во градот се примале шофери, обезбедување на сметка на инспекторат. Разбирате, на сметка на, не знам, стручни луѓе во секторот за урбанизам кои што се необходни. Ние сега имавме оглас за прием на инспектори. Јас кога дојдов имаше град 13 шофери, 19 обезбедувања. Разбирате, тоа го оптоварува буџетот. Делот нив се замина, не ги реобновивме работните места. Па, се шофери една јеса, па им фала шофери. ама, затоа велам, кај е абсурдот? Имаме проблеми со животна средина, имавме кога дојдов ја 2 или 3 инспектори за животна средина во рамки на инспекторатот на градско пишу. Нонсенс. Значи, целосно погрешна насока на развој на градската администрација се имало. Зошто за да се задоволат, тука се служуваме сите партиските кадри. Ше имало поише обезбедувачи, шофери, а не инспектори. Приватниците се жалат, немаат работници, не им се јавуваат на конкурси, а вие немате таков проблем, се јавуваат на конкурси ке вас. Па не е се тоа претарен број на конкурси. Државата не е, да речам, атрактивен работодавач. Зошто? Затоа што стартната плата на човек со високо образование, кој што е прво работување, околу 21.000 денара. Че не можете полни систем што ја воспоставен, а платите се ниски затоа што е администрацијата преоптоварена. Јас сум убеден во тоа дека ние имаме околу 20-30% изборувам на државно ниво. Атрактивно е ради други привилегии, неработење. Сега тоа кај Шилегов не игра. Има луѓе што засноваа работен однос и после тоа мора да се заминат. За среќа него засновавме тој работен однос на неопределено време, нити по огласи за државни службеници, партиска припадност не може, не сме, не треба, барем ја дека сум градоначалник, нема да биде услов за прием и алиби за неработење. Има за идеја, ви реков, имаше во една кампања за локални избори, Божо Петров, мислам дека беше од МОСТ, патувате често во Загреб, ги знаете таму приликите, мислам дека и војска имате служено таму, така да Хрватска ви лежи. Имаше во кампањата, значи не велеше ке избркам од работа администрација.
многу елегантно го направи тоа, само 20% од буџетот ќе употребам за плати, се друго ќе биде за развој. Ако тоа така се направи, ако го ставите во вашата програма, што се ќе треба да направите во Скопје? Колку од буџетот градот, мислам дека е некад околу 100 милиони. Загреб, Загреб го споменавме, Загреб има милиарда, колку има, не знам. Не, Скопје има околу 60 милиони, Загреб има милиарда и 100 милиони. Не, не со другите. А со другите општини? Да. Тука околу 100. Ама тие и дотациите тука се. Да, се, се. Кога го анализирате Скопје, за жал, во 2005-та било одлучено Скопје да биде на извесен начин нефункционален град. Зошто? Затоа што имате измешани ингеренции помеѓу градот и општините. И со дел од процесите или одговорностите, а природно е луѓето да го прозиваат градоначалникот на градот. Многу е логично тоа. И не треба граѓаните да се замараат со ингеренциите. Зошто, Бандиш, на примерот, вели, јас сум посилен од тебе, повеќе моќ, повеќе пари, повеќе... Па, да, ама Бандич нема, да речам, 10 градоначалници у Загреб. Има еден градоначалник на градот Загреб, во Скопје немате еден градоначалник на градот Скопје, имате градоначалник на град Скопје, меѓутоа и 10 градоначалници на општини. Тоа било политичка одлука сега да не го анализираме, да, тоа било така, меѓутоа тоа, од моја перспектива гледано, го прави градот сериозно нефункционален во смисол да можете да ги преземете ингеренциите во целост и да ги контролирате процесите на цела територија на градот. Она што градот има по надлежност се главните улици во градот, одржувањето на тие улици, одржувањето на електричното осветлување, водоснабдувањето е наше, за жал не е се уште грејењето наше, ја се надевам дека тоа ќе биде, кој ќе биде, но да, и овај јавниот транспорт е целосно како ингеренција на град Скопје. Споменавте децентрализацијата. Сега и централната власт од ваша страна, бурно партиски, меѓутоа како градоначалник или како градоначалници, без разлика од каква партија доаѓате, треба да бидете себични. И сега, дали сте себични, барате повеќе пари да ви одвојат и од ДДВ-то, и од персоналниот? Имаше такви предлози, таа финанска децентрализација, значи, тешко дека ќе ги одржи. Два процеса, Столе, ако сакаме да го водиме обштеството. Затоа што ви од централата и вие да сте пример, нема да давате толку со различни образложенија, да ми ќе се случи. Ако сакаме да го водиме обштеството напред, ние мораме да влеземе во процесите на децентрализацијата, затоа што демократијата како таква е најизразена токму во Мојот Југославија, градоначалникот или општината го бирала командирот на полицијата, на пример. Директорите на здравствени, не знам. Ја често кога разговараме, а почнати се тие процеси, тоа е добро, ние имавме работни групи на ниво на ЗЕЛС, да речам, со министерот Горан Милевски за локална самоуправа како предводник од владината страна, и имавме разговори, преговори со 6-7 министерства од кои што треба да преземе определени ингеренции како општини, не како град Скопје. Се зборувам од позиција на ЗЕЛС. Министерство за шумарство и водостопанство е најтранспарентно и најнапредно, да речам, во тие процеси, зашто стварно нема по-логично нешто освен пасиштата на територија на една општина да ги управува општината. Шумите да ги управуваат општините. Централизираната позиција овозможува да директорот, кој што е најчесто во Скопје, не биде целостен и ти апдетиран и ти ја знае состојбата на теренот. Е, сега тоа носи одговорности. Повеќе. За да не може да имаме, мислам дека премногу случајни луѓе влегува во политиката во изминативе 15 години во периодот на ефтиниот популизам, од кој што сега полека излегуваме, некадарни, неспремни, несоодветни луѓе без визија, луѓе без соодветно образование за работите кои што ги работеа. Тие последици сега полека ги залечуваме. Таков тип на одговорности ќе оневозможи таков тип на луѓе волонтаристички да ги водат процесите во нашата држава или општините, како и да сакате, можеме да го речеме. Е, сега, кога ги барате или кога треба да ги земете ингеренциите кои што по природата на нештата припаѓаат на општините. Да речам, јас сеќам, бидејќи дел од моето образование беше во стариот систем, дека општините тогаш беа општествено-политички заедници крстени, има многу повеќе ингеренции визави сегашните општини во Југославија. Да, да.
Значи, што било природно кога се развил системот, се утврдила потребата дека во локалната заедница вие треба да, да имате човек кој што ги менаджира процесите и да, да биде запознат со, со, со таа работа. Кога ги преземате тие ингеренции, паралелно мора да го следи фискална децентрализација и зафаќањата кои што државата ќе мора да ги направи на сметка, односно давањата кои што државата ќе мора да ги направи на сметка на, на општините ќе бидат неминовни, затоа што на крајот на денот дел од ингеренциите кои ги земате, нормално дека треба да земете дел од буџетот кој што се централниот буџет ќе треба да се намалува да апсолутно, расте. Апсолутно, меѓутоа квантитетот на пари што го произведува нашата држава е тој. Сега само ќе го прераспределиме затоа што како ќе ви земат ингеренции, нормално е вие немате потребни толку средства. Еве, конечно слушател кој што се јавуваше да го пуштиме, ало. Ајде да видиме сега дали е добро. Е, сега, сега ве слушам. Дури и јас. Добро слушам. Добар ден. Океј, да ве поздравам. Доле поздрав тебе, а посебно поздрав за нашиот гранаталник. И негов поздрав од Буковиќ, Увавиот од Буковиќ, Европскиот Буковиќ од Северна Македонија. Европски Буковиќ? Европски Буковиќ? А, ние сме европска земја, века. Ама, да, таму направихме добар пат. Добар, да, Скопје, Тетово стариот пат, добра е. И горе-доле се и автопатот, треба и друга страна мате да се седи. Меѓуто добро е. Улиците, како? Вие сте под општина Сарај? Сарај, да, да. Во Скопна, на Скопје, нели? Лака... Да, имаше проблеми, Шилегов, со вашиот градоначалник? Нема проблеми. Одма се, се погодуваат. Нема шо. А се погодуваат? Тоа е само за на телевизија. И, не, имаат проблеми 20-та за тоа што не се фалважи да дојат у Букуиш, која у септември месец се почна канализацијата, да се седи не дојда со лептир машна, да се пофалат како другите што се фалеа. Не дојда лани у ноември, која водата ни ја пуштија од Раше, но треба некои работи да се средат, али окей, тоа е... Бебе, сега имаш прилика, кажи, искористи прилика. Кога што не дојде да се пофалеа, па да холиме јагниња овдека, да печеме. Знаеш, значи, канализација, вода, да имаме Букуиќе преку 500 кути, улиците до тера, има ли нешто што ви фали? Нешто што треба град Скопје да направи? Овие две работи сега и ништо не фали. Амбуланти имаме, две имаме, аптека имаме, местна канцелярија, основно училиште. Фали спортска сала за деца. А спортска сала? Е, уште тоа фали. Друго, све имаме, значи. Имате и дивоград, бивате во општината? Две е диво овдека, ама... Не, за матка ви сте добро. Легализирана веќе средена. Имаше ситни работи некои. Меѓутоа... Добро, прашање... Е, вака, прашање конкретно сакам да, да зборам за амбиенталниот воздух во Скопје. Господин Чалнице, знаеш што викам ја, пошто имам многу контактни емисии по телевизија, да? И често, најчесто се збори сега зимскиот период за амбиенталниот воздух. Ја ви велам вака, и на гледачите, и на граѓаните на Скопје. Скопје не може више да има чист воздух никогаш. Таа битка е изгубена, Повардарец го нема, господин Санце. Повардарец се стопира, се спојуваше Оскај Радуша, навака и по автопатот од Тетово кон Гоншара, навака, значи се спојуваше. И третиот дел од кај матка, јужниот дел, се сретува во Сарај. И продолжуваше према Ѓорче надоле и така да се чисти до воздухот. Сега нема аш. Ѓорче Петров има големи згради, а најголемата пречка е Порта Влаја. Тука се ставени зградите север-југ и затворене тука веќе, за тоа Повардарец се чудевие, да го има повардањето, да по повардањето нема више, готово. Така да, мој предлог е само да се чистат улицеве, да се мијат како што се мија едно време, секој е табале. Ја мислам дека се едашка неделно се мијат, што е грешка тоа. Треба секој ден да се мијат на ноќе, тоа утринските часови. И мој конкретен предлог, сите зелени површини што за во Скопје, барам сега зимскиот период, барам едно 2-3 часа да се пушат да прскат, така да собират прашината. Благодарам. Добар ден, уште на линија. Слободна, ало? Ало. Ве слушам. Петри Шилегов, гостин во стадион. Добар ден,
Се слушаме, нели? Добар ден, добар ден, да. На самиот вовец во емисијава, слушам во континуитет. Споменавте за некои инциденти. И господинот градоначелник рече дека никогаш не би ни сакал луѓе од таков профил, од таков тип да гласаат повеќе за него. Можам само да му порака, не, не имам прашање, него порака дека никогаш веќе никој нема да гласа за него. Без разлика на која политичка партија и да припаѓа. Веќе за Петрич и Левов никогаш. Претата беше друга, вие оправдувате говор на омраза, исклучив говор на... На омраза не оправдувам, меѓутоа однесувањето на господинот е крајно безобразно и отаа причина... Значи, без разлика што од другата страна има говор на омраза, тој како градоначалник треба да се воздржи и примерно да се однесува. Да. Да, дефинитивно, затоа што направил икс грешки. Многу. Едноставно својот електорат го изневери. Зошто? Зошто? Та, немојте само заради името да... Конкретно се скопија за град. Не. Какво име, какво презиме, тоа воопшто не станува збор. Него за односот на Петрич и Левов, однос на граѓаните на град Скопје. Неговиот однос, како да ви кажам, го нема повеќе оној Петрич и Левов кој беше пред избори. Зборувам пред избори. Благопријатен, насмеен. Сега многу често е нервозен, така? Нервозен? Не. Мислам дека има некои свои лични амбиции. Едноставно, останатото не го загрижува, не го интересира. Толку би кажала, да биде безгрижен, дека истите луѓе веќе никогаш нема да гласаат за него. Добро, благодарам, поздрав. Поздрав, добар ден, уште една линија. Ало, ве слушам. Добар ден, повелете. Добро. Чего, коментар нова? Па не, ја мислам дека го искоментира доволно добро. Јас сум истиот оној кој што сум бил цел живот. Ние се познаваме. Ние лично 20 се познаваме, може би 20-тина години. Мене нити политиката, нити власта ме има сменето како човек, нити вредностите кои што ги носам како човек можат да бидат сменети. Меѓу преди дека имам скоро 51 година. Не сум барал, нити сакам да имам поддршка од екстремна десница. И тоа децидно го кажувам, нити да речам, имам потреба. Господјот има апсолутно право да размислува како што сака, воопшто никаков проблем. Но и тоа јас сум истиот. И за ова сум зборувал и во собранието, сум зборувал и на пресконференција, и ке зборувам се додека сум во политиката. Некои луѓе, некои вредности, едноставно, кога не се дел од вашиот свет, не може да ги споделувате. Јас сум со Скопјан, иско, шетам по улиците, се уште шетам сам, без обезбедување, што е за мене силно и моќна порака, затоа што сум истиот човек кој што сум бил. И имам намер из да останам. Јове две прашања стигнуваат и на мобил и на Фейсбук. Праше го Шлегов за булевар Босна. Ништо не се работи, булевар Хрватска со рокови за завршување. Затоа е кога говориме после рекламите. Имаме реклами, па се враќаме. Петри Шлегов, градоначалник на Скопје, гостин во стадион. Стадион. Македонски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе. mms.mk. Стадион. Десет и 45. Херцеговина, Хрватска. Босна и Херцеговина, да, Босна и Херцеговина, булеварот во северниот дел на градот. Таму се надминати сите технички проблеми. Голем проблем за рене достаток на подземниот катастар. И кога ја пуштивме Босна и Херцеговина во систем за одобрување, сако се издава градешна дозвола за улици, даваат согласност институции. Евана, Гама, не знам, Водовод, да не обтоваруваме, Гама дае дозвола. И после констатиравме, кога почнеме копенето, таму и да гасоводот.
и моравме технички да го надминеме, надминате технички. Јас очекувам дека до пролет првиот дел, да речам, кој што е некаде од раскрсница со Индира Ганди и Словенија, значи од кај Порше Стара Циглана, па до Стара Обштина Бутелка, биде пуштен во употреба во целост, а некаде наредната недела, не оваа сега што доја, наредната, се распишува тендерот за изведба на втората фаза на Босна и Херцеговина, така што очекувам дека тие двете некако бидеќи ова за нијанса помала, таму немаме проблеми со инсталации, тоа не е проверено, за да не ете, подзастанеме малку. Очекувам дека некаде до крајата на наредната година со се втората фаза, прва некаде пролет, во втора до крајата на наредната година ќе биде пуштена и дадена во употреба на граѓаните. Булеварот Хрватска е во фаза на проектирање. Тоа е продолжението на Босна и Херцеговина, да, која што оди кон железара. Таму има потреба од една законска измена за да може ЕВН и МЕПСО да ги дислоцираат сериозните инсталации кои што се таму направени. А на трасата се? Во меѓувреме се наоѓаат на трасата, станува збор за целосното електрично снабдување на Скопје и самата, само дислокацијата на таа инсталација некаде над 4 милиони евра. Чини не може заради големината на каблите, сега тој тип на кабли не се кабли да поете во дуќан па да го купите и ќе потреба, меѓутоа не одстапувам од тоа што сум го зборувал и тоа што го обштеп со граѓаните за време на изборната кампања, го проектираме и јас очекувам дека ќе се создадат услови некаде кон крајот на 2021 година да се започне со реализација на тој булевар. Добар ден, повелете. Ве слушам. Добар ден, Македонија. Добар ден. Северниве, не знам дали се препознават во поздравов, не знам, нивна работа. Јас сум од Македонија, македонец. Северниве, ако сте северниот пол, карта во еден правец, нека видат северни. Имаат поздрав од мене за таквата нивна намера. Да го поздравам гостинов вака и да го прашам вака, шо виде екстремно, екстремно нагласувам, кај македонкава која се јави и револтирана беше од неговото работење како неуспешен, најнеуспешен, значи прв човек на град Скопје. Македонката беше во Грче Петров. Во Грче Петров беше. Не, мислам дека зборува човекот за господјата што... Добро, не, да бидеме, точни. Да. Значи, види вака, до кога ви од ДСДС, жени македонки, културни, фини, миролјубиви, ќе ги правите екстремисти, па на, нели, предсобраничен фрлоте шок, бомби, вскут или солзавец, и ќе ги тепате со пендраци, а додека убици на деца од Смилковско езеро ви се мили и на слобода ги пуштате. Или па се сликате со убици во Кумановско диво населје, додека дечињата и мајките си ги погребуваат своите најмили тинови татковци, загинати наши бранители, полицајци во Кумановско диво населје. Само ви да сте власт. Како не појдете вашиот лидер на погреб на тие, колку беа таму, Бог да ги прости, 8-9 полицајци наши загинати. За вас, за ви да сте сега на функции со дебели плати, привилеги, со тендери, со милиони и милиони евра ограбени. Добро, прашање, тале. Еве прашање, значи, еве оне, так, друга да кажам работа. До кога јас како прашање. Врака не знам да држам, ќе бидам екстремист, наводен, терориста, а ти Шилегов кој се сликаш со убици на македонци, си јарен. Која е та логика, не знам, народов те слушате, ние сме глупи луѓе, па ќе не правиш дека оние кои сакаме Македонија сме екстремисти, а грчки фашисти што викаат охи Македонија, Скопја, е тие ти се браиќи миленици. И пријатели ви се, замисли. Чекате, само вие сакате Македонија? Молам? Што викате така, а тие што не викаат, тие не сакат Македонија. Добро, тале, овие работи милион пати сме ги разглабале. Ајде, прашајте се. Прашајте го нешто, Шилегов. Само вака го знам од телевизија. Само женава што кажа дека се разочарала сега. Јас, да, точно Шилегов, ти во право си. Ти си истиот и сега и порано. Не си нешто подобар сега или полош, истиот си, може полош да си сега, не знам. Е, са друга работа да прашам. Што правиме за во Скопје, дека ги трујате децава со вашите железари, цементара, офис, кои во, нели, ваша Титова Југославија или во Велес, Тамара ја трујавте многу дечиња со таа згура што и сега загадува, трујат деца во Велес. Искористивте и Тамара за профит. Смртта на Тамара искористивте што вие отрувте од таа ваша топилница за оловица. Не, многу во Скопје, лоши зборови потребаш. Во Скопје, значи, таа цементара, топилница, Охис, па и други таму фабрики, намерно ги ставија вашите, нели, ментори од... Добро, пак, Јоси Брос, Тито е крив за се. Благодарам за јувањето. Тале,
Друг път ке зборуваме. Сега дай малко за град Скопје. Добар ден, друга линия. Повелете. Ало, добър ден. Добър ден. Се слушаме убо, столе? Се слушаме. Вака, поздрав до господин Шилегов. Господин Шилегов ќе биде, бидејќи е градоначалник на Скопје. А јас се е тука, да. Да, јас се јавам од град Куманово, неутрално и ги гледам работите неутрално. Инаку сум ВМРО, Народна партија. Сега вака, овој писар што се јави пред малку, не може он да каже дека не ме прекинува. Не може он да каже дека е сака повеќе Македонија од мене или од Шилегов или од тебе. Нека не меша баби и жаби. Овде кај тема сосема една, тој зборува сосема друго. Добро нека го праша слободно Шилегов, да, Шилегов како знае може да префрлува некои работи што на времето на ДПМН е уште постоја и сега Шилегов, господинот, што е колку години градоначалник со Леон? Две и два месеца. Е, и за две години сега Шилегов ќе го качиме горе на водно и тоа ќе земе, ќе дува да ми извини на израз и ќе го разчисти воздухот над Скопје. Ама са, нема љутиш тука, градоначалник, да не бил градоначалник Шилегов, знаете, нема знаете да го не паѓа. Знаете како, многу е добро што... Што кажам да се качиш на водно па да дуваш подалеко од тоа. Не, само една работа ви кажам. Многу ми е мило што нашата држава конечно стана демократска држава и во која што луѓето слободно можат да се јавуваат на носители на високи политички функции што порано не се случуваше. Так, и секој има демократско право на свое размислување, перцепирање на реалноста и стварноста и јас се сложувам со секој. Да, ја реков, како пример те земам тебе, бидејќи си градоначалник, кај сега, качи се, па ќе дуваме и ти и ја и ќе го чистиме Скопје. Па тоа е стара болјка, он убаво каже, од време Југославија, металски завод Тито, ова, па тоа не постоело од сега, од пред две години. Тоа постоело од време на Југославија. И сега само што ова сакам да ти кажам. Тоа што ти викат не сакат да гласуваат, па ти у глава никога не те пошто гласа. Така е. Да го со сила тереш. Добро, имате ли прашање? Кој прашање? Само ќе му кажам како успева тако да остане свесен и со Шивци на крај со вакви јавувања, со вредење, со оно, со ова. Терај си работа, добро работиш, што може... Рековте, во Народна партија сте, ВМРО. ВМРО Народна партија. Читавте Фокус. Фокус, читавте последното издание, последниот број. Фокус е со Лјупчо нешто има, нели? Да, има со Лјупчо. Сега ќе го земам баш излегов да ти кажам. Сте земале пари од буџетот. Добро, ај друг пат ке зборуваме за тоа. Само да ти кажам, само минута. Абе, у Лјупчо време и у Бранко време најубаво се живеше, бе. Тоа, кој сака нека ми го каже. Најубаво беше. Му посакувам на Шилегов пуно успех у работа. И кога ќе дојде у Кумано, доктор Дудушки да го побара и преку него и мене ќе ме најде. Ќе го најдеме, миле, не е проблем. Од Дудушки имаш поздрав. Хајде си него поздрав. Пала ви. Добро, благодарам. Демократска е држава, столе. Луѓето имаат право на различно размислување. Јас и тоа е вредноста која што јас ја носам. Затоа и да кажам, сериозно, мирно ги разбирам различните мислења без оглед на тоа со кого се сложувам или со кого не се сложувам. Јас не коментирам за господијата што се јави и што е незадоволна и што кажа, коментирам за сосема друга една ситуација. Му одговорам на човекот кој што предходно се јави и знаете како, кога сте во политиката, треба да знаете да го респектирате и туѓото мислење. Јас тоа туѓо мислење го сваќам, го прифаќам, може да не се согласам со него, меѓутоа должен сум и да го прифатам. Она што на никого нема да му го признам во оваа држава. А особено на закоравените националисти. Нема поголем Македонец од мене. Нема човек што ја сака оваа држава повеќе од колку што јас ја сакам. Тоа што ние различно вреднуваме каде оваа држава и кој е начинот на кој што треба да отиде, а која сакаме да однесемо наму каде што декларативно сите се залагаме, тоа е други 10. При тоа дозволувам било кој да каже дека нема поголем Македонец или од него или дека ја сака оваа држава повеќе од него. Значи, најлошата работа која што можеме да ја направиме, а за жал ни се случува перманентно во последните 30 години, да ја мериме македонштината на било кој од нас. Со кое право јас можам да ви кажам вам дека вие не сте патриот? Или на било кој? Јас, да, може некој да ми кажува, меѓутоа ја не се сложувам дека е поголем македонец. Кога се договаравме за емисијата и разговарав со некои колеги, ме предупредија велик внимавај со кога збориш, тоа е едниот лидер на СДСМ.
Имате амбиција? Не. 2021, 2000... Не, не, не. Значи, вака. Про со Зоки, со Радмила, со, не знам, Дамјан, не знам, Оливер, ние сме пред се другари. И сме луѓе кои што заедно... Не се зборува за заладување односите меѓу Шилегов. Не, не, не. Чашија се што зборува. Од секојаш било така, не е не, нешто сефте. А, ние сме луѓе кои што, мислам, длабоко сум убеден, сериозно помогнавме оваа држава да извадиме од црнилата во кој што бевме. Столе, ние зборуваме дека после неполни три години владење на ова условно кажано елита, да не бидам се лошо разбран, така да ги дефинираат политички елити во тој контекст кој кажувам, од држава која што беше проценета дека нема европска перспектива, дека е заробена држава, дека се сериозно застанати сите процеси во обштеството, Македонија е членка на НАТО. За три години. Ја внесовме државата во друштво на најмоќната воено-политичка организација која што постоела во историјата на човековата цивилизација. Која беше цената од Макеви братат? Тоа можеш да го направиш и Црвенковски, можеш и значи, Лигоров. Цената зависи како ја гледате. Јас сум убеден дека имаме добар договор со Грција. Зошто? Затоа што се уште зборуваме на македонски јазик. Согласно договорот. Се уште сме македонци, согласно договорот, кои што живееме во држава што се вика Северна Македонија. А на крајот на денот, ако сакате да не навлегуваме во тие теми, поентата ми е друга столе. Која беше перспективата на нашата држава? На Македонија. До пред три години. Што сме ние должни како луѓе што носиме високи државни функции, политички, да правиме? Да разговараме за, само за дневните проблеми, за ситно профитерски политички поени, или сме должни да мислиме за едината на оваа држава? Јако градот што го водам, да, ја ги решавам дневните проблеми. Меѓутоа, да, воспоставувам и основи кои што ќе служат на идните генерации, на скопление во наредните 20 или 30 години. Мојата одговорност е пред се за еднината на оваа држава, не само за сегашноста. А од вас очекуваме нешто повеќе, додадена вредност. Ова другото именно е поменување на долен веш, како се вика. Ама тоа е додадената вредност кога се чистење на улици, кога... не треба да се зборува, асфалтирање на улици, не треба да се зборува, не треба да се зборува или било кој градот што ми треба да биде запаметен по некоја додадена вредност. Значи, именно тоа го зборува. Е за тоа ќе зборуваме после тоа, кои се тие белези што се напише некако ветување во богатата програма, ама дали 10% до сега е реализирано или е започнато. Ова со Заев, зошто Заев ве смени од подпредседателя градоначалник на Скопје? Па никогаш. А остана за Кирил Спасовски? Никогаш не сум ги ни анализирал, нити сум имал потреба да ги анализирам, нити сметам дека на било што можело да влијае. Вака се, бидејќи почнавме да така како вие рековте, спекулациите во јавноста за наводни амбиции на Шилегов, што ги немам. Јас сум еден... Па ќе биде интересен скок од Лига за демократија, што беше така демократски предвестник. 91 година. Другите не признаваат, вие признаваат. Да, зашто да не, значи, мој професор Марјанович е редок интелект што оваа држава го имала. Лига за демократија беше првата политичка партија која што се основа во нашата држава тогаш. И јас како млад студент бев таму. Тоа воопшто не е. Кој ве донесе за Бушковски? Не, се случија работите. Знаете како? Јам сериозен проблем со... Ако се Бранко не ве сакаше, така? не ги анализирате. Па со Бушко не стоите не, добро се, не зборувате или? Не. А сте кумови? Не, нема врска. Значи, мога оговарање да биде поинтересно. Да, ова е нели, чаршинска дел од приказката. Петре Шилегов е обичен човек. Нормален, со семејство, жена, две прекрасни дечиња. Добро етаблиран адвокат, значи не бев јас непознат, и мене едноставно во 2013 им пукна филмот Човечкиот. Кога гледав што е тоа што се случува, така ја влегов во политика. Значи не сум влегов планирано, не сум влегов со некакви си амбиции. Бевте во влада претходно во комисии? Не во влада, не во влада, тоа е надворешен, кога што има таа комисија, тогаш беше надворешна, сега е професионална, тогаш беа надворешни членови.
што ги именува. Тогаш не бевте член на СДСМ? Бев член на СДСМ, не е спорен моментот. Меѓутоа, велам, во смисол активно да се вклучам, да, секогаш сум бил тука некаде околу, меѓутоа никогаш напред. Напред, отидов, кога навистина ми пукна човечка филм. Ја ги делам хуманите вредности. Или сум левичар по убедување, не е спорен тој момент. Ама некаде во 2013-та, кога веќе се отиде, да не кажам, без трага, и кога се виде дека обштеството е сериозно загрозено од зарубувањето на државата. Сторе, мислам дека некојаш многу лесно забораваме каде бевме. Некојаш многу лесно забораваме дека и мињата на определени луѓе во оваа држава беше забрането гласно. Забрането во смисол секој имаше само цензура гласно да бидат изговорени. Кој смееше да спомне Сашо Мјалко, кој смееше да спомне Никола Груевски. Зарам мисли... Па тукно, заради тоа луѓе... се сврте приказната дека вие не ви забележуваат толку што не работите, не ги чистите улиците, платите, не ги качувате, ви забележуваат заради правдата, заради која што сите киснехме на улиците кои што има, па тука имаш и ВМРовци кои што протестираат заради тоа. Меѓутоа, таа правда ја нема. Сега излегува дека тоа мото нема правда. Сега нема правда, има мир ки испадне. Не. Не, тука не се слагам. Политички мир. Не зборуваме, значи не може да начинот на кој што за жал не се реформираше десницата во Македонија, не гарантира дека можеме да имаме политички. Слушна да латента амнестија, заедно се договарате се тоа некој значи, договор, кој што на крајот треба да заврши со бришење на сите. Многу се сложувам со вас дека е многу тешко сега да ги убедите граѓаните дека не е така. Зошто? Затоа што ете, чашијата ги кажува своите работи. Она што секогаш го зборам и го зборувам и пред да почне емисијата. Во нашава држава, во наше општество, секој носител на функција, именуван, избран, вие како медиуми, имаме една категорија што се вика обштествена одговорност. Не можете, веројатно се боревме против тоа дека владата треба да ги суди луѓето. Меѓутоа, сум поборник на тоа и ден денеска, со име и презиме, да го кажеме обвинителот, што не покренува обвинение или е за тешко истрагата. Да окажеме, да окажеме судијата. Ама не можам да се сложам дека владата или Петре Шелегов како градоначалник или Зоран Заев како премиер може да го осуди без везе се зборам Столе на Умов, рандом. Може закон да се смени, може. Законите кои што треба да се сменат за да дојдат квалитетните измени се двотретински. А вие знаете дека за еден обичен закон за јавно обвинителство, какви све разговори, преговори, договори на кои што на крај за жал беа и неуспешни, треба да ги имаме со овие кои што несомнено имаат улога на грејачи на столица за да евентуално се врати некој на повторната функција. Затоа реков дека за жал не се реформираше десницата, односно ДПМН во државата, да ги ставиме вистинските вредности на владење на правото. За жал, на ниво не е нити јавното обвинителство, нити судството во нашата држава. За жал, не одговорија луѓето на обврските кои што ги имаат од позиција на обвинители или судии. И јас сум поборник на тоа. Еве, повикуваме и вас ко медиуми. Ајде да ги прозиваме со име и презиме. Верувајте ми дека е за нијанса потешко веројатно на било кој, кога ќе кажете судството не чини, сите се под некој чадор заштитени. Ама кога ќе окажете некој си има презиме малко и поинако. Ајде да ги лоцираме судиите што ги држат предметите кои што ги работеше пора нешто тоа се јао. Ајде да ги лоцираме обвинителите кои што разно разни предмети држат во фиоки. Кога ќе ги лоцираме си има презиме, кога ќе ги прашаме шо е тоа што ти го праиш, овој народ го платја тој че... Да ги извадиме на чистина. Да си ја носат уговор. Реклами па се враќаме. Петри Шелегов, градоначалник на Скопје, гостин во стадион, со тоа што после рекламите да се вратиме на Скопје. Ке се вратиме на Скопје со новинарите кои што морам да признам, младите новинари ме воодушевија колку се критички, аналитички расположени кон градот Скопје и кон Шелегов. Значи, го анализираат Шелегов и неговото работење. Шест новинари кои што следат интензивно му дишат во врат на Шелегов и на градот Скопје. Аднан Кејли, ке го слушнеме од телевизија Алса, Мими Давидовска од телевизија Сител и Мери Георгиевска од ТВ Алфа. Тоа се првите тројца новинари кои што ќе го анализираат во денешното издание на емисијата Стадион, градоначалникот на Скопје Петре Шелегов. Значи, Аднан Кејли, Мими Давидовска и Мери Георгиевска.
Предлагајте, прашувајте, коментирајте, критикувајте. Петре Шилегов, градоначалник на Скопје, гостин во стадион, сабота од 10 до 12 часот. Македонски медиа сервис. mms.mk. Онлайн кредити за само еден час. Проверете на kredite.com.mk. ИСИН Финанси. Во дворот на градежниот факултет. Таму гледавме дека ќе се промовира еден заседување на седум дрвца. И еден од граѓаните го праша Шилегов и на тој контекст он малце мислеше дека беше намешталка, не знам на кој, и на тој контекст мислам дека не беше окей однесувањето на градоначалникот врз граѓанинот. Поред односиве со медиумите и граѓаните, и може да се рече еден од најдобрите во врска со другите градоначалници на целата држава. Сето тоа што се случи вчера, значи може да се рече една црна тамка на белото огледало што кој има проекти од лани што ги почнале, но сега ова година кога се врати па загадувањето на зимската сезона, тие проекти спаднале дека се популистички. Некоја вина што се стави во товар на домачинствата, како што истражуваме и според експертите, значи домачинствата е најмање, најмалце загадува. Ја ќе му препорачувам, за да може да виде малце да ги гледа големите риби. Мислам дека со инфраструктура стои окей, пошто тоа е највидливо што може да се гледа кај граѓаните дека се работи, се оствара проектот. Мислам дека има највисоката оценка што се однесува со тунелот под Кале. Тој дел има многу проблеми со земјиштето, има многу кратби, има многу конфликтни интереси тука и што се очекува да се решат тие. Тој етнички аспект. Дали некојаш си размислувал за тоа како се однесува овој градоначалник, како се однесуваше предходниот? Што се однесува со ова точка, значи по-транспарентен е актуелниот градоначалник во врска со поранешниот. Значи по-флексибилен ги почитува и значи законот за спроведување на албанскиот јазик. Ова влијае да се намали фрустрација и кај Дит Пазар тука надвозникот што е. Надвозник што не се користи во општо. Баравме одговори од град Скопје и од Обштина Чаир. Има доста луѓе што загубиле живот и целиот булевар се направи како еден див пешачки премин. Нејасноти на ингеренциите, секој фрла топка на другата страна. Ова не ти личи како у Сарај со блерин беджети која се судрија Шилегов и таа дивоградба остана историска. Тој меч уште трае. Таму има три дивоградби, значи ресторанот што е кај црквата и два нови. Сега се уднат дивоградбите, треба целосно да се уднат според градоначалникот на општина Сарај. И тука се уште трае тој меч. Не знам колку рунди ќе биде, да кажам на водници. Се очекува да се формира ново јавно предпријатие, регионна матка и треска. Се земат ингеренциите од општина Сарај, за да може како природно наследство да се може да се менаджира од страна на град Скопје. Предлагајте, прашувајте, коментирајте, критикувајте. Петре Шилегов, градоначалник на Скопје, гостин во стадион, сабота од 10 до 12 часот. Почна, може би, некако преарогантно кон нас, новинарите, но со тек на време се прилагоди, може би, свати дека треба да го промени своето однесување, да биде подостапен. Инаку би забележала на начинот на кој што ги одговара конкретните прашања, може би е преекстензивен во одговорите и најчесто досврнува на оние политички препокувања за секоја почита тоа што е постојано присутен во јавноста, па дури во моменти кога и не треба да биде присутен. Ова го велам бидејќи во многу ситуации инцидентни кога се случувале, иако не бил надлежен, сепак знаел да излезе, да направи увид на лице место, да ги испрати своите инспектори,
па затоа и многу често бил и погрешно патен. Не се држи целосно до програмата, до сите оние најавени проекти кои што ги имаше во неговата изборна програма. Иако во изминатава година, за разлика од претходно, можеше да се види неговото присуство со конкретни проекти, како што тој сака да ги нарече, реконструкции и ред други такви активности, се смета за нешто што тековно треба да се случува во градот, а не треба да биде помпезно најавувано како некој голем проект. Би забележала за средствата кои што ги извои оваа година, јавни средства, за да го покрие целосното осветлување во главниот град, поради дигиталната елка, за прв пат на градскиот плоштад, но секако сметам лично дека може би градот конечно треба да се одважи и да набави собствени осветлувања, украси, сијалички, за да не се трошат вакви огромни суми, како што е во случајот оваа година 285.000 евра, најскапо осветлување до сега. И секако, ние новинарите не сме со кратко пометење. Пред 2-2,5 години, кога дојде нова функција, велеше дека е киче райски и дека не би правил новогодишни прослави, како што ги правил неговиот претходник, а еве сега гледаме 2 години подоцна дека и многу повеќе средства троши, па ме интересира што толку се промени кај него за овие 2 години. Се го прашала, еве во оваа прилика, кога планира конечно да најде локација, објект каде што би ја вселил својата градска администрација, дали тоа ќе биде во центарот на града, дали тоа ќе биде конкретно зградата не само, бидејќи ја гледаме дека се уште не е довршена, не се довршени многу други објекти, зборувам за фасадите, би требало веќе тоа да се заврши. Би сакала накратко да забележам на овогодишните средства кои што не се трошат на оние невладени дружиња, организации, колкава ќе биде сумата конкретно за оваа следната година, бидејќи сега не се проектира буџетот за 2020. Немаше ли таму информација дека на организација бивша на неговиот шеф на кабинет доделил пари? Тоа ќе треба конкретно да го прашате него. Како се облекува, како мирисе, како се шиша, стајлингот? Лично немам некоја конкретна забелешка, може би, иако е доста сменет, треба да биде малку попритен во односот со граѓаните и пред се со медиумите. А да пушти брада како Коце Триановските? Ова те прашувам затоа што следеше и порано, која би направила некоја споредба, кои се заклучоците? Не можам да кажам дека се исти, воопшто не се исти во ниту еден сегмент. А дали, доколку би пуштил брада, би заличил на неговиот предходник Коце Триановски? Мислам дека не. И мислам дека не се ни труди. Иако може би, секогаш е доблесно, да се земат и некои позитивни работи кои што ги сработел и неговиот предходник. Треба да се учи од грешките, но треба да се земат и оние позитивни примери. Ако ме прашавте за оценката пред 2 години, кога дојде на оваа функција, мислам дека не би го пуштила воопшто ни да проба да полага, но сега е после 2,5 години, би му дала седмица, но секако треба да проложи со напорна работа да успее да стигне до 9. Предлагајте, прашувајте, коментирајте, критикувајте. Петре Шилегов, градоначалник на Скопје, гостин во стадион, сабота од 10 до 12 часот. Не се работи, ама не се работи колку што треба да се работи. И тоа што е сработено е ископано, и тоа што е ископано е направено, па пак ископано, па пак направено. Може би 2,5 многу. Од 1 до 10 треков? Па, јас не би му дала приоритетна оценка. Можам да ги попалам само во поглед на тоа за комуникација со медиуми, никогаш не сме имале проблем. Тука веќе оценката 5. Меѓутоа, ако гледам како граѓанин, мислам дека можам многу повеќе. И тоа баш многу, многу повеќе. За да биде малку малициозни, мора да бидеш вака настроена кон Шилегов, а ти доаѓаш од телевизија која што доминантно опозициона настапува. Па, не може да кажеме опозициона, може да кажеме критички, затоа што мислам дека секој медиум треба да биде коректор на власта, без така разлика која власт да доаѓа. И не е мојот став таков затоа што работам во таква телевизија како што вие го фиксирате, иако јас велам дека не сме опозицијска телевизија, туку сме критички настроена телевизија. Како и да можам да кажам баш како жител на град Скопје, да се направи повеќе. Еве тоа што е актуелно сега, чистиот воздух. Слушнавме еден куп мерки во програмите, краткорочни, долгорочни, ама како што гледаме, протестите си окажуваат своето, не е направено скоро ништо. Така што граѓаните според мене се разочарени, можеби највеќе од хигиената, чистотата на град Скопје и од загадениот воздух што Петре Шилегов како градски татко треба да направи можеби и повеќе од тоа што го прави сега, за да се смират страстите кај граѓаните. Беа ветени екоавтобуси. А кога
нешто ќе објавите критички, има реакции, јавувања? Со оглед на тоа што се што сме објавиле, барам јас можам да кажам, било вистина, никогаш не стигнало да мант. Не можам да кажам дека имало јавување или притисоци за тоа што секој пат сме имале коректен однос, критички ние сме настроени кон тоа што не се допаѓа, тие ги дават своето објаснување и тоа сме на чисто. Мислам дека се труди, ама светам дека можам многу, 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 многу повеќе да се труди за град Скопје. И знаеме и самите во колку населени места немаме фекални канализации. 21 век сна нема фекални канализации. Не велам дека тоа е само ингеренција на град Скопје, сепак тука има улога и локалната самоуправа, односно општините. Меѓутоа, во соработка со град Скопје може би побрзо би се завршиле сите тие работи. Знаеме колку проблеми имаме со диви депонии. Ние имаме еден куп диви депонии во град Скопје што не се исчистени. Имаме депонија што е во измеѓу Визбегово и Шуторизари, што не се чисти. Са прават улици, не може да се каже дека не са прават улици, ама знели, секогаш може повеќе. Денеска Шилегов изјави, баш и не мора да гласаш за мене. Која би биле вие PR, што би го советувале? Дека треба да се извини за таквата постапка и во иднина да внимава повеќе на темпераментот, може би и на зборовите што ги користи, нели, секој жив човек може да се изнервира. Може би тоа беше избрзана реакција и мислам дека, ето, доколку има едно јавно извинување, доколку има еден разговор со човекот на кој што е кажано тоа, може би се санирал тој проблем. Добро, и за крај за стајлингот, ако имаш нешто? А, не, убаво се облекува се баш. Праши, имаш и конкретно за него? Дали може би во соработка со општините и со Министерството за здравство планираат да направат нови амбуланти во скопските општини, бидејќи во повеќето од нив амбулантите се толку многу стари што дури дедовите се распаѓаат. Кратката куќа се продаде, знаеме сами за која сума на пари се продаде, може да кажеме дека е стварно голема сумата. Меѓутоа, останува отворено прашањето на што ќе се искористат тие пари и ви јавно ќе го прашам градоначалникот каде ќе биде префрлена градската администрација. Имаше доста спекулации за различни локации, за спомнува Трампа, за просторите на Иван, што се во центар. Меѓутоа, дали навистина вреди да се трампаме со таква локација, а овде имаме и може би доста солидна локација на крајот на криштата, доколку има премногу административција, може би во некоја друга институција биат префрлени или да се најде некакво прелазно решение, за да не се прави трансфер од нова куќа, да, од нов објект, да се префрлат работините во стар објект. Прелазно решение, за да не се прави трансфер од нова куќа. Стадион, емисија за вашата вистина. Онлайн кредити за само еден час. Проверете на kredite.com.mk. Исин финанси. Македонски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе. mms.mk. Стадион. Емисија за вашата вистина. Прислушнавме Мими Давидовска, Аднан Кейли и Мери Георгиевска. Интересни забелешки имаат, има конкретни прашања. Добро. Да, кратко да се обидеме, ајде да говорим. Да видам, делот од Аднане до крај го слушна по однос на прашањето. Мислам дека немаше некој конкретно прашање, имаше констатации. Значи, за надвозникот. Вака, за надвозникот на Битпазар. А надвозникот на Битпазар е јавно-приватно партнерство кое што го има направено Община Чаир пред околу 13 години и кое што трае 15 години. Тој, за жал, е неупотребљив. Од кои причини? Не знам, тоа е нешто што ќе треба да го работи Община Чаир. Таму лифтовите не работат, не се одржува хигиената и тоа едноставно граѓаните го избегнуваат. Од друга страна, значи, единствен начин да се премине булеварот Крсте Мисирков е преку така наречениот див премин, кај што порано постоеше пешачки премин, кој што ние го оставивме при реконструкцијата токму заради неупотребливоста на мостот. Постоењето на мостот, нам, согласно законот, не ни овозможува да го регулираме преминувањето на улицата. И сега сме во разговори со Община Чаир. Или го срушат мостот, или го стават во употреба. Затоа што безбедноста на граѓаните е пред се. Бака како што сега стојат работите, тој мост е неупотребив и не може да биде ставен во функција. За не е ставен мак, функција крато, за тоа предпријатие до каде? На крај се разговорите со Министерство за животна средина, ние кој град Скопје, јас кој градоначалник дадов свои размислувања кои што да токму во оваа насока, дека и матка, и водно, и каньонот на Треска мора да бидат предмет на посебен третман институционален, во смисол дека
треба би да донесе посебен закон кој што ќе креира и постоење на така наречена ренџерска служба. Тоа е нешто што го работиме заедно со животна средина и UNDP. Сме при крај за тоа што не можеме и не смееме да имаме компромиси со бисерот на Скопје. Тогаш ќе се расчистат и прашањата кои што се сега спорни околу ингеренциите. За жал град Скопје, односно за жал Советот на град Скопје пред десетина години донел одлука. Е са, нели, да не враќам политика, меѓутоа Советот на град Скопје донел одлука управувањето на езерце Треска и управувањето на каньонот на Матка го додели на општина Сарај. И сега некогаш кога ќе дојдат така наречените крокодилски солзи кои што ги кажува опозицијата критикувајќи ја критикува собствената одлука. Ги одземале ингеренциите на градот, ги одземале одговорностите на градот, а сега напаѓаат за немање на одговорности или немање на ингеренции. Ви депонијата и воопшто, депонијите кратко. Депонијите три се предвидува, една е во Ѓорче, за која што гледам веројатно како ќе излезат некои информации, па така се организира некако си протест преурането. Ѓорче, Бутел и Карпош се три поголеми депонии на кои што ќе работи градот Скопје и предвидени се буџетски средства пред буџетот што треба да го изгласа Советот на град Скопје. Депонијата во Визбегово и Шуто, Ризар и Бутел, тоа е таа што е една од најголемите, нешто што е креирано повеќе од 30 години. Ние таа ја затворивме, таа се обидуваме да ја заштитиме. Незиното дислоцирање е предмет на тендерирање во Министерството за животна средина и јас очекувам дека во оваа година ќе може да го решат. Ингеренциите за изградба на здравствени установи и амбуланти се исклучиво на Министерство за здравство. Обштините тука определуваат само локации во деталните урбанистички планови. Иначе, самата градба на амбуланти е ингеренција на Министерство за здравство. Тоа што зборува со министерот на територија на Скопје во буџетот за 2020, државниот буџет за 2020 е предвидена изградба на две амбуланти во текот на 2020 година. Очекувам дека ќе започнат да се градат. Градот има еднаш направено експеримент да купи новогодишни украси и да го украсува, што се покажало баш дека е неуспешен. А прашањето беше зошто, не се активираат, ангажираат, да, зашто не купиме лампиони, на пример, или да, и искуството тогаш покажало дека прво го купувате скапо. Второ, делот тие стануваат неупотребливи после китењето, што значи ќе мора цело време да се реобновуваат и повторно трошите средства. Не е тоа инвестиција што еднократна, па ќе ја задржите. И трето, технички е невозможно, барем со потенцијалот што градот го има, тоа се посебни топ возила, луѓе кои што ги инсталираат, ги закачуваат тие украси. Градот има две топ возила, кои една е во улици и патишта, друго е паркови за кастрење на топ возила, се вие со корпите што се креваат, и е фактички неисплатлива инвестиција за самиот град. Таа е констатацијата која што ја... За темпераментот, зошто ја внимавате малку? Зошто ја правиме... со мими, веројатно, ќе согласиме дека барем културниот живот во нашиот град веќе не е ист. Порано беше без концерт, порано беше со сериозни, но ниски вредности на културата. Годинава, например, ова е втора година на Винтерленд, тоа е сосем поинаков концепт, такво нешто немаше. Лани почнахме за прв пат со Винтерленд, ова е втора година, ми имаме голема мега звезда за нова година. Добро е за градот како таков, што полека регионално го мапираме на туристичката мапа и хотелиерите ќе ви кажат, освен овие што се на големиве луксузни хотели, дека слободна соба за нова година веќе во Скопје нема. Што значи дека политиките што ги креираме, а тоа се пред се политики, најте, мислам дека ќе успееме конечно таа дата база туристичка што градот ја немал, ние сега ја создаваме, за жал ја немал, да можеме директно да го видиме импактот, позитивниот импакт во градската економија на токму ваквите настани кои што не се случуваат, а порано не биле никаде евидентирани. Ќе излеземе точно со бројките и тогаш ќе се веројатно разбере дека може би многу повеќе сме добиле и на даноци, и на промет, и на вработувања, отколку средствата што градот ги вложува во новогодишните прослави. За локацијата зборувавме, за темпераментот, не е тоа темперамент, тоа е природна човешка реакција и тоа го кажав. Мислам дека го елаборирав на неколку пати во емисија. Иначе на Мери од Алфа, тоа е симпатична млада девојка,
и имам речено дека не е добро прашањето што ми ги поставува. Алфа е опозицијска телевизија, тоа е во ред. Фактички не е строена, не мора да е опозицијска. Да, опозицијска, во ред, дека не е добро ми ги чита од мобилен, што ги праќаат од редакција. И не е добро за нејзе ако има намера да се занимава со новинарство во животот. Но она каже дека нема никакви проблеми со тоа, дека сте отворени. Не, не, не е според тој момент. Јас само кажувам затоа што кога валоризираме некој работи са, да, јас знам дека е мери многу позадоволна од мојата работа, тоа што го да кажувам дека, затоа што една е комуникацијата што е, да кажам, во официјалниот дел, друга е во неофицијалниот дел, особено деловите кои што и она е свесна дека во градот се случуваат и тоа се случува со многу посериозен интензитет отколку минатото ми е тоа. Okay, ја не знам, многу ја почитувам, мојата топла човечка препорака е да го чува интегритетот за да прерасне во Ирена Мишева, бидејќи го има, има голем потенцијал. Ирена Мишева, председавач беше порано на Советот на град Скопје, сега е координатор на Советничка група. На Советничката група на ВМРО ДПМНЕ и коалицијата за подобра, односно сега за обнова на Македонија. Ирена, добар ден. Добар ден, Столе. Како сте? Вака, Ирена. Добар ден, координаторке, како сте? Одлично, се... како сте вие? Во добри односи сте или така, за надвор се карате, ама внатре си се дружите? Значи, секогаш како опозиција, гледаме да бидеме конструктивни. Тоа што е конструктивно, секогаш го поддржуваме и ќе го поддржуваме. Меѓутоа, тоа што треба да претрпи критика, и го критикуваме, и го критикуваме. Всушност, тоа е и основната алатка на демократијата. Не може сите да размислуваме исто, и тоа носи напредок. Вака да ве прашам. Ај сега да расчистиме една работа. Качени се сметките поради зеленилото или не се качени? Е, заради тоа... Е, сега вака. Значи, ноември месец имаше седница на Советот на градот Скопје и, значи, ние неколку пати на самите седници се ставаат дополнителни точки за надневен ред. Оваа точка беше ставена како точка на самата седница. Значи, немавме добиено материјал предходно, нели, да се разгледа што и како. Кога го прашав на раководителот објаснување зашто се работи со оваа точка, ми беше објаснето дека всушност се прави измена согласно регулаторната комисија за измена на законските поими. Така да кажеме, нели, порано, ако тоа било, не знам, тарифа, сега ќе биде цена и така натаму, и така натаму. Е разложување на сметката. Така, така. Значи, ако порано тоа било, нели, сега измена има законска терминологија, место термин цена, по новото ќе биде термин тарифа. Значи, никаде во образложението не беше наведено дека се воведува нова тарифа. Затоа што, факт, 19,5% од тарифата за снабдување со вода за пиење, значи, до сега, од 2012 има одлука каде што јавното предпријатие Водовод ги префрла тие средства во јавното предпријатие Паркови зеленила. И таа е одлука од 2012 година. Тоа така функционирало. Меѓутоа, она сега во моментот што не збуни сите нас, е затоа што излезе како една посебна тарифа, издвоена тарифа, меѓутоа тоа сепак ја покачи цената за 19,5%. Значи, не... Како може тоа? Значи, ова е скриено нешто. Значи, јас исто тебе сака, сега и ви го прашала градоначалникот, затоа што до сега, кога ќе ја добиевме цената за вода, значи, ја плаќавме водата и плаќавме за комунална хигиена, така за отпадот, да кажа. Дюбретарина. Да, за дюбретарина. Е, така. Меѓутоа, сега, и во таа сума, значи, без да се види, тоа не беше наведено во билишката за вода, си се исплаќа 19,5% од водовод кон јавното предпријатие Паркови зеленило. Сега, оно што ги збуни граѓаните на Скопје, зашто да вистин имаат право, е тоа што сметката е покачена за 20%, затоа што оваа тарифа е издвоена и фактички со издвојувањето на оваа тарифа плаќаат дополнителни 20%. Би сакала... Току, логички би требало да биде
Ако 600 денари некој е плакал, значи 120 денари да му се намали за вода и да се издвојат во посебна ставка за зеленило. Да одат за паркови, за... А не да биде 6 по 2, уште 120 плюс. И доаѓаат плюс 20%, каде што да кажем, овие средства сега се издвоени на ставка. И навистина мислам дека тоа е оптеретување за граѓаните на градот Скопје. Добро, тоа ќе одговори Шилегов. Мишева, како порано председавач на Советот, сега координатор на советниците, може ли паралела со собранијето да се направи? Вие советниците, не само во Скопје, туку секаде из Македонија, сте исто како партнериците, приврзоци на централите, односно на шефовите на градоначалниците во општините во градот Скопје. Колку Советот го слуша беспоговорно Шилегов, порано Трајановски, колку покажува заби, затоа што ако само крева раце, без да биде креативен, без да прави анализи, без да дава предлози, тоа зошто е постоја Совет? Значи, јас можам и на работа да констатирам дека јас сум го водела Советот на град Скопје речи 30 години и мене жалам, значи, што сум го оставила тогаш Советот со еден голем демократски капацитет. Советот на град Скопје е еден од најголемите совети во Република Македонија, така, број 45 членови, и тоа е домот, тоа е куќата на сите советници. Оно што се случува во изминативе две години, можам со жалење да констатирам, дека, например, прво жалам што не се пренесуваат седниците на Советот во живо. Да, тој стримингот, не знам, тоа не е многу скапо, зашто е проблем на интернет. Затоа што мислам дека со пренесување на седниците во живо ќе се долови и вистинскиот демократски капацитет во Советот на град Скопје. Второ, оно што имаме сериозни забелешки како опозиција е тоа што во изминативе две години се именуваат членови на управни надзорни одбори, појавни предпријатија, културни институции, средни училишта без никакво сиви за нив. Значи, ние ги добиваме на неколку сати само имињата и презимињата и тоа е се што е недозволиво. Затоа што сепак ова е премногу сериозна работа и заслужуваме како опозиција, заслужуваме како советници и од опозиција и од позиција барем да прочитаме три реда биографија. Кои се луѓето кои што ја креираат политиката во тие институции? Оно што можам да го кажам, дека во моје време сум го почитувала максимално деловникот за работа на Советот на градот Скопје, како и статутот за работа на Советот на статутот на градот Скопје. И можете слободно да се уверите дека не сум имала пардон кон никого и кон ништо. Опоменуване биле моите советници од мојата политичка партија и да кажам, два мандата како председател на Совет и градоначалник Коце Трајановски нередко се случувало кога ќе кажам дека градоначалник немате веќе право на збор. Добро, вие сте го почитувале. Сакате да кажете дека сега председавачот не го почитува статутот, не работи по процедура. Сега председавачот на Советот е премногу наклонет кон градоначалникот и дека на градоначалникот не ги е записуметниците. Градоначалникот е по-коректен кон нас. Отколку председавачот на Совет. А он е по-голем папа од папата, како се вика? Дека мислам дека суштината на Советот не е нас да не спречите да дискутираме, да не опоменувате. Суштината на Советот е да дискутираме и да донесеме квалитетни одлуки, така? Затоа што тие квалитетни одлуки сепак ќе бидат запишани без разлика де кој е градоначалник во овој момент, значи сега е господинот Шилегов градоначалник, ќе бидат на негово конто книжено дека се добри или обратно, ако се лоши, на негово конто дека се лоши. Значи јас мислам дека има простор се уште, остана уште две години, каде што може да се развие тој демократски капацитет и да биде малку повисоко ниво. Тоа е мој. Ало, кога би го оценувале Шилегов? За вие сте опозиција, ако кажете нешто убаво, ќе ви забележат, макар што зошто и тоа може да биде дел од политичкиот вокабулар. Конечно, еве имаше еден новинар кажа, не треба да се прават резови. Добрите работи треба да се преземат од претходникот. Тоа беше како забелешка за Шилегов. Значи, за Шилегов нешто позитивно да кажете. Знаете, вака, така сега вие ме прашувате како во школа, оценка од 1 до 5, така? Од 1 до 10, полесно од 1 до 10.
Ако дадете единица, тоа значи дека ќе повторува. А јас како опозиција не сакам да повторува Шилегов, не сакам пак да биде градоначал. Така? Да, што, значи двојка. Мислам дека се уште има простор за работа. И треба повеќе да се ангажира. Имате ли прашање некое конкретно? Јас... Тоа што би го поставиле на говорница во Советот, тоа што би го поставиле на говорница во Советот, со оглед на тоа што немате стриминг пренос, еве сега поставете го тука директно. Так. Значи има многу прашања и ова е тема стварно неисцрпна тема, затоа што е основна клетка на живењето на секој граѓанин, така, локалната самоуправа. Меѓутоа, еве, накратко, за да не ви одземам и многу време во емисијата, да кажам, ви поставила прашање, подбиравме јавно предпријатие Лајк. Кучињата скитници се на вистина проблем во градот Скопје. Еве, имаме секој ден во бюлетините на МВР, имаме дека не по неколку граѓани се казнати, значи сепак градот Скопје плаќа обештетување за тие. Значи, мене ме интересира дали веќе се реши со јавното предпријатие Лајка во однос на имотен лист за земјиштето или прифателиштето, или имаме договор за закуп, кој ќе биде капацитетот, колку кучиња месечно, годишно, како се планира да бидат третирани, дали... На следната седница на Совет програмата ќе усвајаме. Залови, стилизира и врати, или пак ќе биде нешто ново. И значи, и сепак, колку пари до сега градот Скопје дал за обештетување од каснатите кучиња. Второ, исто така, оно што е најактуелно. Една од главната теза за доаѓањето на господинот Шилегов за градоначалник на град Скопје беше воздухот. Меѓутоа, еве втора година, Скопје ни понатаму се гушиме, значи немаме воздух. Имаше едно истражување пред месец дена, од 39 мерки дека исполнета само еден. Што конкретно ќе превземеме како град? Односно, што конкретно во тие долгорочни, краткорочни мерки ќе ги превземе господинот Шилегов? И еве последно што би издвоило да кажам, мара ви реков има многу, е околу средните училишта. Односно, вчера бевме сведоци дека во гимназијата Никола Карев немаше грејење. Значи веќе два дена. И тоа се случуваше предходно и во Куци, мислам дека беше. Потоа во ветеринарното исто така, има само во одредени сали грејење, меѓутоа во неколку училници само, значи таму е сетирано. Што се случува? Исто така, во програмата на господинот Шилегов беше предвидено изградба на ново средно училиште во аеродром. Мислам дека гимназија Кузман Јосифовски Питу. До каде ќе се почнува, не се почнува. И она добре, Ирена, благодарам. Ирена, мислам дека е доволно да оставиме простор да одговори. Околу образованието, околу Боро Петрушевски АСС. Овие два дена се крена на вистинска фама околу изборот за директор, каде што имаме и представки до Државниот просветен инспекторат. Поради основен сомнеш дека директорскиот кандидат поседува фалсификуван сертификат за англиски јазик. Значи, ова се уште многу теми, толку поради тоа ве поздравувам сега. Мислам дека доволно поздрави. Да, доволно. Благодарам, Ирена. Да. Следа и так. Ирена Мишева, координатор на советничката група на ВМРО ДПМН. Реклами, па после тоа Шилегов, се тоа што го запишавте како прашања од Мишева, ќе го одговориме. Стадион, гостин Петар, односно Петре Шилегов, градоначалник на град Скопје. Стадион. Македонски медиа сервис. mms.mk. Стадион. Емисија за вашата вистина. Ама одиме. Канал 77, емисија Стадион. Гостин Петар Шилегов. Шилегов. Имам еден слушател, па после тоа да одговори на прашањата од координаторката на советничката група на опозицијата во град Скопје. Добар ден, повелете. Ве слушам. Ало, ве слушам. Дали ме слушат? Повелете. Добар ден ли, добро утро ли? Добар ден, скоро до нас. Поздрав до тебе. До канал 77. И до господино Шилегов, Шилегов,
и сакам да му предложам, што би това пред изборите, што проект реализира. А највеќе протести праве за ово, за секојдневно, за воздухо. Не чисто, скопи, ке го имаме механизм. Па каде му тај механизм? Механизм со пати продам. Како значи, тоа? Каде? Каде шо, механизм тоа мислам тоа не прати, никој нема вика двојазик што продам. И на крајот ти го јазико. Службен јазик во еден уста две држави. А нека каже каде му механизмо? За кого? И кој ќе биде позиција? Механизмот за аерозагадувањето, така? Да. Ето, секојдневно протести и против НАТО воде. Кај се изгуби механизмот на Шилегов? Благодарам, поздрав. Шилегов, некако прашање. Значи, окей, ајде цената на водата. Таа мислам дека стане некако актуелна. Значи, цената на водата не е утврдена град Скопје, нити утврдена е Советот на град Скопје. Цената на водата е утврдена регулаторната комисија согласно закон. И таа регулаторна комисија до град Скопје го достави тоа решение кое што е. Она што за прв пат, бидејќи мораме да ја разложиме согласно законските прописи цената на водата, од кои компоненти е составена, за прв пат граѓаните може да видат... Да, може да получи. За прв пат граѓаните може да видат дека согласно одлука на Совет на град Скопје во 2012 година, дел од средствата што ги уплаќаат на сметката, завршуваат во паркови зеленило. Тоа се 19,5% од наплатената сума. И тоа е тоа што се, случува. Така што оваа одлука беше, морам да напоменам, едногласно поддржана од Советот. И опозицијата гласаше за таа одлука. Значи, не е тоа одлука во смисло дека заради одлуката на Советот имаме сега таков тип на тарифирање или таков тип на разложување, току заради прифаќање на решението на регулаторната комисија. Не е... Прпат е визибилно 19,5 декиделе за паркови зеленило. Тоа не значи дека треба да се зголемат сумите? Мислам и дека таму и нема зголемување, по ние објаснување што не ги даде регулаторна комисија. Да се дали индивидуално ќе дојде до промена на цена на вода, тоа е варијабилна категорија. Ако по анализите ние што ги направивме, дури да дојде до зголемување кај просечна цена, не би требало да е поише од 50 денара месечно. Така што не верувам дека ќе има посериозен импакт по буџетот на граѓаните, при тоа средните школи грејат. При тоа напоменувам дека град Скопјани плаќаат убедливо најефтина вода во Европа, меѓутоа убедливо и најефтина вода во Македонија. Тоа треба да го имаме во предвид и тоа ќе остане така затоа што секој школ нема потреба се зголемува цена, нема да зголемуваме. Во системот за избивање така почнавме емисијата на електричната енергија, околу 220 пумпи, по она што го имаме како информација од БЕК, заради избивањето прегореле на топлотната енергија. Имавме застој во испорака на топлотна енергија баш заради прегорена пумпа. Никола Карев. Во Никола Карев. Добриот дел е што таму не се прекина наставата. Зошто? Затоа што градот минатата година целосно енергетски обнови таа фасада. Објектот е сам по себе топол, меѓутоа и плюс во Никола Карев се клучилници во премивме со климат уред. Така што наставата се одвиваше во недостаток на парно, меѓутоа во енергетски ефикасен објект во кој што беа пуштени клима уредите пучилниците. Ако нема струја, не може ли климата да работи? Не, прегорена пумпа, не струја. А, пумпа, добро. Така што се скрати наставата за целиот објект, не беше под парно. Школото средно во аеродром? Гимназијата. Инвестицијата треба да ја направи Министерството за образование и наука. Јас очекувам дека оваа година конечно ќе ги извојат тоа страна на Обштина аеродром одбрана и веројатно е дека има можност да влеземе во инвестиција на изградба на гимназија. Има во предложение буџет? На гимназија. Во образование се капитални инвестиции као вкупна. Као вкупна ставка. И директорот со фалсификувана... Не, нити градоначалникот, нити советот таму кој што може да утврди дали определен документ е фалсификуван или не. Таму се изврши препорака до градоначалникот да избере определено лице. На таквата препорака и на тој избор има, да речем, определена представка. Како тоа ќе заврши, ако се испостави дека е фалсификуван документот, човекот ќе оди затворен, што нема да биде директор, да се разбереме некој работи, мислам. Така што, ама не сум јас тој кој што ја
верификува или не ја верификува определено тврдење во смисол на фалсификат. Ако постои таков, да речам, сомне, што треба се пријави до полиција, се пријави јавно обвинителство, ако се покрени обвинението, и човек ќе биде разрешен. Да, имате прашање за загадувањето, ќе зборуваме да, по лајка. А, заклучињата. Да, лајка, бидејќи имаме, барем колко што ми кажавте овдека и... Да имате правни, дали се следени? Се е завршено, јас се надевам дека ова ќе успеат да го бидат, особено љубителите на животните. Да, камера има. Ова е веќе некаде на крај реконструкцијата на објектот, ова се фотографи, вака изгледа речен и фасадниот дел, новиот изглед на стационарот, таму ни останува уште да ја довршиме електричната инсталација, ова гледате во целос објектот веќе, надрешно електричното да и водоводот се заврши, и некаде јас очекувам дека наредниот месец дена таа реконструкција ќе биде завршена и лајка ќе биде по зголемен капацитет од стационарот Вардариште со своја амбуланта. Плаќаме пари за оштета од откаснување на кучиња, не повеќе тоа што градот платил во изминатите 15 години. Тоа е од кучињата касаци, што како во времето на... Цирка 200.000. Коце Трајановски. Иако Коц им даваше помали плати на пожарникарите за 20%, кои им се загарантирани со законот за пожарникарство, кога сте стапили на функција, сте рекли дека ќе исправите оваа неправда, за која патем секој пожарникар тужи и добива по околу 4000 евра оштета. И сега, наместо тоа, вие дозволувате да се испумпаат од градската каса по уште околу 1500 евра за секој, што значи 300.000 евра вкупно за адвокати, па 200.000 за камати за извршители и правите штета од околу 1 милион евра, наместо да им ја покачите платата од 21.000 на 25.000 денари, значи за 4.000 денари и да го зачувате градскиот буџет. Повелете како? А платите на пожарникарите се со блок дотации во моментот кога противпожарната бригада е пренесена од ингеренција од Министерство за внатрешни во град Скопје. За жал не бил од поранешната градска управа нити ургирано, нити работено на таа проблематика и нас тужбите ке не чинат околу 80 милиони денари по проценките што ги имаме во секторот за финансии. Оно што го правиме во меѓувреме, бидејќи во меѓувреме блок дотациите како начин на финансирање на противпожарните бригади се пренесени во Министерството за одбрана. Дури и вчера беа делот синдикалците во пожарна на моје барање на средба со Министерката за одбрана. И јас очекувам дека во буџетот кој што треба да биде усвоен, ке имаме соодветно зголемување на платите на пожарникарите. Кога сме кај пожарникарите, оно што со радост можам да го соопштам и за самите пожарникари, меѓутоа и за нашите сограѓани, нека заврши постапката за набавка на нова скала, која што е 48 метарска скала, значи сериозно ќе го дигнеме квалитетот на безбедност на граѓаните, имајќи во предвид дека постојната скала која што се употребува во противпожарната бригада е постара од 30 години и често знае да биде дефектна. Одбран еден од најдобрите светски брендови, мислам дека 47-8 метарска скала, колку што имаме земено, е околу 15-16 катници, така што ќе имаме покривање на сите области во Скопје и на краја постапката за набавка на три нови противпожарни возила. Што да ја достапноста до тие згради, кога би било... Е, лудостите во урбанистичкото планирање кои што се случуеле во нашиот град Столе во изминативе 30-тина години е нешто што, за жал, или премногу ќе накошта, или ќе остане во известен период како трајно оштетување на нашиот град. Да ги слушаме и Александра Филиповска, телевизија Телма, понатаму Сунај Сабријовски од 24 Вести и Елизабета Д. Спасеновска од Слободен Печат. Што мислат тие за градоначалникот Петре Шилегов? Стадион. Онлайн кредити за само еден час. Проверете на kredite.com.mk. ESIN Финанси. Македонски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе. mms.mk. Строга само обично оценување, па незаслужена четворка, да речеме, отприлика би му дала, меѓутоа верувам дека има капацитет и потенцијал за да го за да оди кон повисока оценка, зашто сепак е на половина, да речеме, од неговиот мандат. Она што најмногу не ми се допаѓа, тоа кај него е лошата реализација на капиталните проекти,
вети многу, значи имавме преголеми очекувања како граѓани и сите проекти како да се на едно големо ќе бидат некогаш. На пример, еве вети некое северно јадро, односно заобиколници на Скопје, мостови, тунели, беше голем поддржувач на таа борба со загадувањето, да, сепак не е се во негов ресор, меѓутоа има и многу што тој да направи тука. Тргна во кампања со велосипед, вети велосипедски патеки и тоа мислам дека се уште не му се реализирани проекти. Фали кај Шилегов некој негов реализација, односно на некој негов проект, кој да речеме ќе биде некој главен белек на него како градоначалник, еве на пример како прате некој собраниска говорница, се бунеше за нерационални трошења на неговиот претходник, меѓутоа не гледам дека во пракса кај него нешто се променило. Новогодишно украсување, тендерот Link Media Plus. Значи како партија цело време се буне зошто 10 години истата фирма постојано добива сама, сега Шилегов дава уште плюс 100.000 евра на таа фирма. Значи нас новогодишното украсување ќе не чини нешто помалку од половина милион евра. Сепак тоа се многу пари од граѓаните, кои сметам дека можело и порационално да ги искористи. Еве, да речеме, зошто не ги стави во функција јавните предпријатија? Зошто не си купиме градски лампиони? Односно, зошто да ги фрламе парите на приватни компании, кога тоа има под себе не знам колку предпријатија, кои само треба да ги стави во функција, а не да бидат некој партиски организам кој не функционира како економски новинар, мене тоа многу ми смета, например, ги гледам тендерите. Зошто град Скопје дава, например, 30.000 евра за угостителски услуги. Уште толку, уште 30.000 евра за, да речеме, агенција за обезбедување на хотелски услуги. Пофалби, има ли пофалби некои? Има ли позитивни работи? Па, ми се допаѓа неговиот... Како се облекува, да речеме, е ли? Не. Ми се допаѓа духот, енергијата која што има. Меѓутоа, морам да забележам дека од пратеникот Шилегов до градоначалникот Шилегов има разлика. Како да пропадна во некоја си бирократија на градската администрација, како да се претопи во неја. Значи, сепак он мора да свати дека е главниот татко на градот. Односно, има преголема моќ, власт, овластување. Сакам да го поздравам, зошто повторно Link Media одделуваме толку пари. Пак на една фирма која конкурирала, значи, зошто не направи нешто за да има поголема конкуренција на тие тендери, тоа што најмногу им забележуваат и граѓанските сдруженија и организации. Колку вработени има градската администрација, не само град Скопје, туку колку вкупно под негова капа се во јавните предпријатија кои се под него, што направи со онаа акција, да речеме, за тргање на хаварисани автомобили од паркинзите кои нели ги гушат тие паркинзи. Петре Шилегов, градоначалник на Скопје, гостин во стадион. Сабот. Предлагајте, прашувајте, коментирајте, критикувајте. Петре Шилегов, градоначалник на Скопје, гостин во стадион. Сабота од 10 до 12 часот. Добро, го познава градот Скопје и би рекол дека има направено многу работи кои што ги поместил од мртва точка. Еве, јас лично мислам дека ако треба да го оценам, може слободно би рекол дека би му дал 10, бидејќи сметам дека со оглед на неговиот краток мандат од 2 и нешто години, направи доста, меѓутоа се разбира, има доста работи во делот, особено на капиталните инвестиции кои што треба малку посериозно да се сватат тежината на што го ветили да го исполнат. Че десетката има минус. Пример, Сдруженијето на економски новинари има нотирана ниска транспарентност со трошење на јавните пари, особено во скопските општини. Минатата година биле слушани 27 договори за јавна набавка без објавување на оглас во вкупна вредност, ако не се лажам, беше од 778.000 евра. Конкретно град Скопје, 14 договори. Ако добро се сеќавам во едно интервју, кога разговаравме во делот на трамвајот, беше кажано дека ќе биде отпочнато некаде септември, помина еве го декември, тунелот кој што е најавен исто под Кале. Проблемот кај трамвајот е тоа што кои да дојдат градоначалници, секогаш се фаќа за нова подготовка на нова физибилити студија со самото тоа и трошење на милионски суми. Спомена фина комуникација, па дури некој вид ноншалантност, ама ноншалантност во традиционални средини каде што ликот на политичарот секогаш треба да биде сериозен, да биде не знам колку поминува. Некој споменува ароганција. Видете, јас секогаш правам споредба со политичареве од западноевропските држави. Например, често знаеме да кажеме за Джастин Трудо дека е одличен политичар, па дури сериозни медиуми му се зафаќаат за чорапите, а не за она што го работи. Лично моје мислење за Шилегов, дека пак ќе кажам човек со манири, често на пресовите знае да каже и по некој гаф, кој што тој гаф па го чини скапо.
сима извинето, особено лани, во едно негово излагање кажа дека оставете ги не знаат ништо, мислеше на новинарите, меѓутоа го знаеме Шилегов и кога ќе се исклучат камерите и кога ќе се слушат камерите, тоа е единствен човек. Кој ќе направи споредба со Трјановски? Поразлични се? Дефинитивно да, во делот на транспарентноста, во делот на конструктивната комуникација, до сега не ми се случило да не добијам барам информација, макар тоа да е и преспецифична. Не влегле во клинч, тоа многу добро го знае самиот Шилегов, за продажбата на градската куќа, кога има обиди да се истураат, да ме демантираат за нешто што и самите свесни дека тоа беше нивна грешка. Ако зборуваме за Трајановски, се случило да не ми се одговори на телефонски повисни, не се ме спораки, ниту на мейлот. Не ти рекол никој, како можеш ти за Скопје да известуваш од Прилепци дошло тук? Добро, тоа да, тие работи ги имаме, сон тие небулозни ситуации ги има. Прво, треба да ги научиш улиците да полагаш како таксист, па за да бидеш успешен новинар. Многу повеќе се од има коментари од тоа како еден циган дошло тука да не држи на секции, како треба да изгледа град Скопје. Океј, okay, нормално е, тоа е нашиот мајндсет. Меѓутоа, не гледам проблем во делот на тоа е да еден новинар без разлика дали доаѓа од Свети Никол или доаѓа не знам од некое село. И за крај само имаше некое прашање да го прашаш директно, не те слуша сега. Треба да остане сериозно доследен во своите ветувања. Трамвајот, тунелот, гасификацијата се прашања кои заслужуваат нудење на некакви почетни резултати како јавноста би верувала на она што го зборува. Која е следната фаза од изградбата на тој фамозен трамвај што и да е дали ќе натркала на гуми во Тепар? Да, трамвајот наречен Жилба, како беше? Точно така. Ева, јас би рекла прелазна шеска за мотивација за наредните помалку од две години да ги направи оние проекти кои што ги ветуваше во изборната програма, се уште не се реализирани. Што се однесува до односот со новинарите, би рекла дека е задоволителен и коректен. Универзалната сала се најавуваше дека ќе биде повторно вратена на граѓаните, уште не е. Излетничкиот центар треска, кој што исто така ветуваше дека ќе биде ревитализиран. Канализационната мрежа, која што ветуваше дека ќе подобри на територија на целиот град, би ги споминала и пробивање на Илендинска, спуштена раскрсница кај Мавровска, поврзување на кисела вода со Бутел, пробивање на булевар Словенија, до Влае, Ѓорче, кучињата Скитници, кои што се уште ги имаме на вистина во голем број во градот Скопје и проблемот со загадувањето. Полежен пол и нормално за стайлингот. Сосема добро изгледа, најверојатно добро се грижат луѓето за неговиот стайлинг. И уште нешто што ни го споменав е изградбата на Луна паркот, односно сега поново ќе се вика забавен парк, тоа е она што можев да го дознаам изминатиот период. Меѓутоа, зошто толку време се чекаше за конечно да почне да работи на овој забавен парк, бидејќи Коце во неговиот мандат викен имаше набавено, ако не се лажам, 6 или 7 реквизити, зошто не беа ставени во употреба, во функција. Спомена Коце, споредба би можела да направиш? Споредба... Не на стайлингот, туку на работењето, да. Ќе оставиме уште 2 години, нека заврши мандатот на градоначалникот Шилегов, па после ќе направиме една споредба од тоа што е витано, што е изреализирано, а што работеше Коце и што реализираше. Иве, нека каже градоначалникот, ќе има ли време? Она што е се во програмата е навистина е богата, дали ќе успее да заврши се? Гледаше дуелот на само вистина? Го гледам, да. Коментарот мој би бил дека двајцата беа малку неспремни. Имав можност да забележам дека никој прашања не беа одговорени, повеќе се задржуваше на една или две теми и мислам дека друг пат сум ги видела двајцата во многу подобро издание и биле по-елоквентни. Треба ли да биде среќен Шилегов што пред него бил Коце Трајановски? Знаете како ова сега ќе го споредам, кога во средно школо ќе излезе да одговара пред професорка еден многу солиден ученик и кога ќе каже ама баш се убаво и како што треба, е после него кога ќе излезе некој со малку се двоуми, па треба многу повеќе да работи за да ја воодушеви професорката и да го засени оној првиот. Е така никако би била мојата споредба. Значи одликачот е Коце, така? Па, јас мислам дека имаше и доволно време да направи некои работи и веќе пак ќе кажам да не е судиме пред време, има уште време од мандатот на Шилегов, може би ќе не изненади на кај. Стадион. Е, тоа, имам уште 10 минути најмногу. Кратко да ги набројувам јас
прашањето од колегите су Наи Сабриновски, Сабриовски, Елизабета Д. Спасеновска и Александра Филиповска. Имавте оценка 4, 10, минус и 6. Еле, почнеме со Илинденска пробивањето, кратко. Илинденска пробивањето е возможно само ако градот најде средства, што е многу тешко, да направи висечки мост долг 350 метри. И тој нема економска логика заради постоењето на бунарите на Лепенец. И таму не можеме дури ни фундаментите да ги поставиме, зашто тоа прва заштитена зона е. Тоа не може, што може? Дел од водонастабдувањето. На крај е завршена ревизијата по проектирањето и јас очекувам дека во јануари ќе биде распишан тендерот за почеток на градбата, некако бит на бајпас, почеток на избор на изведувач на мостот кој што откај Сити Мол по Московска ја пресекува Илинденска, оди кон Злокуќани и перспективно треба да се... Да, и перспективно да се спои со булевар Словенија, кој што ќе завршува во Болково и тука ќе го направиме, да речам тој бајпас, што е едно што зборуваме во моментот, да речам даден е налог до службите, се завршуваат визави деталниот урбанистички план на Општина Центар, инфраструктурниот проект за Мавровка, која што треба да биде с голем кружен тек, со еден така наречен форсиран правец од Бит Пазаркон на Ману. Значи, луѓето што би оделе право од Ману кон Бит Пазар или од Бит Пазар кон Ману би возеле преку моста, како долу, надвозник. Да, како надвозник, а долу би бил големиот кружен тек и јас очекувам дека пролетва ќе започнат градежните работи. Ја споменавте уметноста, на интервју гледав на бекстейдж, сте биле по уметноста, сте сакале пилот да видите што имаше друго таму. Тоа уметноста, ако толку ја сакате, немаше толку време запоставена да биде судбината на универзална. Ја спомена и Спасеновска колешката. Ќе биде јајце, нема да биде јајце, што ќе биде? Јајце, ќе имаме нов еден конкурс во делот од капиталните инвестиции кои што Министерството за култура ги дава за изградба на културни објекти, меѓу другото по буџетот за 2020 и универзална сала ќе има јавен конкурс. Јас сакам тоа да биде еден мултифункционален културен објект, фактички еден вид на нов културен центар и очекувам дека во 2020 ќе започне. Пак за уметноста, МКЦ не може да изберете директор. МКЦ има вршителна должност директор Русе. Конкурсот беше поништен, да. Русе Арсов е уште вршителна должност. Ќе се распише нов? Сега колку ќе ни е возможно законски прописи визави изборите. Треска, излетничко место? Треска и Езерце ги скоментирав, мислам, во текот на денешната емисија. За жал, Советот на град Скопје пред десетина години ги префрлил ингеренциите и сега е прашање добра волја, која што очигледно дека нема, но општина Сарај да ги врати на плување. Трамвајот наречен Желба. Па имаше една забелешка од Сабриовски. Проблемот е што секој градоначалник, како да почнува него историјата, повторно распишува тендери за проекти. Делот од документацијата која што ја наследи... Сам дека и Трифун правеше нешто, правеше и... Ја наследи во градот, е делот од таа документација е основа за она што го представивме на јавноста заедно со владата, тоа е така наречениот бас трапит транзит, и кој што веќе знаете дека има одлука на влада, упатени се писмата до развојните банки, јас разговарав со делот тие банки за поддршката, постапката е во известен сегмент веќе и започната. Моите очекувања се дека кон крајот на 2020 година веќе делот тој систем присутен ќе биде на градските улици. Ќе го елаборираме како ќе созреваат работите. Она што за мене е многу добро е дека секогаш кога се зборувало за трамвај или за современ концепт на јавен транспорт на луѓе, секогаш се зборувало за Ѓорче Петров Ново Лисиче како релација, односно исток запад, како кичма на сообраќајна кичма на нашиот град. Ние одиме и чекорко натаму, средствата што ги добиваме и кои што ќе бидат побарани од развојните банки, се доволни за да го направиме тој систем и на релација Север-Юг. Така што фактички ќе имаме едно вкрстување и целосно нов изглед на јавниот транспорт во нашиот град. Околу трамвајот се залепи информации за ваша висока заинтересираност и тоа се поврзуваше со честите посети на Загреб, хрватската линија која што се форсира и за Дрисла, например.
Дрисла не, ајде ке дојдеме. Како ваш личен интерес? Не, не, личен интерес е... Кое што сака нека каже, можеме за тоа да зборуваме. Со Милан Бандич имам добар субјективен личен однос, кој што не е од сега. Загребачки електрични трамвај или ЗЕТ учествуваше во изработката, во таа фаза се уште зборувавме за трамвај. Учествуваше во изработката на техничкото решение за трамвајските линии во градот, кој што се всушност и исти на Басрапи транзитот. Тоа е фактички, за да го велат траклес трамвај без, без шина, она што ќе го изведуваме во градот. А таа документација е дел од документацијата што ја употребуваме сега во постапките кои што е, и тоа беше нивото на соработка. Дрисла со одлука на Централниот регистр се скара. Со одлука на совет на град Скопје ја вратена како собствена. Ама виновна, што не пишете кривична пријава? Е вратена во собственост на градот Скопје, тоа е визави некакви си лични интереси и Хрватска и тие работи. И Хрватска, патување моје или на моето семејство од приватни причини, здравствени, што не би сакал да го коментирам, на дел од моето семејство, и не мислам дека тоа треба да биде перцепција на јавноста, меѓутоа да нема дилеми зашто јас или некој од моето семејство малку почесто го посетува Загреб. Така што, ако имало некаков си сомнеш дека имал градоначалникот наводни лични интереси, зашто тогаш по Богу ја вратив Дрисла во преградките на градот, веројатно сум првиот политичар кој што едно добро се труди да го врати, а второто е топлификација. И ги знаете и моите и декларативни и фактички чекори кои што ги имам направено и по прашањето на Дрисла и по прашањето на топлификација, значи не да го распродавам имотот, туку градот да се стекне со тој имот. Проектот на тунелот, бидејќи го подпишавме договорот во јуни оваа година со избраниот понудувач. Сремски правеше приватизација, Шилегов прави национализација пак. Затоа што мислам дека определени системи како јавно добро и како јавен интерес треба бидат јавна собственост. За тунелот би требало, по она што е подпишено со договорот во јуни оваа година со турските проектанти, документацијата, градежната документација, всушност проектот на тунелот, градот да го добие некаде во април месец 2020 година. Зиплајнерот? Прво, беше уште го нема. Ке дојде зиплајнот, таму имаме на два пати поништување на постапката, затоа што не можам да дозволам на мала врата да влегуваат работи во градот, особено така безбедностни, тоа нема никош да го дозволам. Цел систем за хаварисани возила е завршен, веројатно ќе ги завршиме и договорите и подпишувањата. Имаме законска пречка таму која што ќе се обидеме да ја надминеме, а тоа е дека вие не смеете, без оглед што е возилото хаварисано, тоа е приватна собственост, не смеете да го подигнете собственикот. Одрежија ми кажува дека имаме Андреја Јанков од Зелена револуција. Повелете. Да, добар ден. Значи, јас сум го сакал водно, меѓутоа ја застапувам и Зелена револуција или Зелен фронт. Значи, вака, Јанков. Добар ден, Андреј, здраво живо. Добар ден. Со Заев не сакате да стретнете. Еве сега сакате некете, мора да се слушнете во живо со Шилегов. Ајде, кратко, немаме многу време. Знам. Повелете што сакате да му кажете на Шилегов. Значи, ете, ние имавме некои иницијални барања кои што беа прифатени, но би сакале да нагласиме дека прифатени не значи исполнети барања. И во интерес на времето ќе го патиме кон градоначалникот само ние каде што сметаме дека има допирни точки со нив. За почеток тоа би бил дупот за Вардариште, иако знаеме дека град Скопје е надлежен за носење на генерални урбанистички планови, меѓутоа самиот градоначалник си има обврзано да работи со Община Гази Баба на ова прашање. Во моментов дадено дека е прифатено, значи само дека се работи, меѓутоа дека е на усогласување во град Скопје, да не интересира што има толку тука да се усогласува. И бидејќи тука се ради само за еден блок од овој туп, што останува со другите два блока. Може одма, Андреј, може одма. Може. Значи, детален урбанистички план за Вардариште, за делот Вардариште, до градот Скопје беше доста во вторникот,
Сега, еве, ке си вземам за датум на крајот на месец ноември, тоа е 26 ноември, е доставен во град Скопје. Град Скопје на 3 декември даде позитивно мислење, значи за една недела, и го пропративме понатаму во Министерство за транспорт и врски како начин, постапка за носење на дупови. Кога дојде дупот за Вардариште во градот Скопје, во рок од 5 работни дена, што е, верувам, ке се согласиме заеднички, сериозно брзо, комисијата надлежна на град Скопје даде позитивно мислење и согласност, убацено е тоа во системот, значи таа согласност е видлива и сега треба Министерството на транспорт и врски понатаму да даде својата согласност за да може општина Газибаба да го донесе дупот. Така. Јанков, повели уште кратко. Па видете, имаме ние и други повеќе прашања, значи што се однесува и за отпадот, значи исправување со отпадот, зошто не е, например, зошто не е започнат планот за исправување со отпадот во Скопскиот регион. Понатаму новиве контейнери сега ги имаме, што се случи со старите, значи дали тие ќе одат во некои рурални општини. Исто така, веќе, ја знам дека времето веќе ви е завршено, меѓутоа, околу спишувањето на Трисла, нели, вие сега стајате на град Скопје, меѓутоа, дали поведовте поставка за ништо знаеш на предходниот упис и дали има решение со Растепената комисија за жалби и ако ја нема, кога таа ви се очекувала? Андреј Јанков, Зелена Револуција, Зелен Фронт. Шлегов полека да завршува. Завршуваме. Планот за управување за отпад е национална стратегија ни за неано си правил Скопје туку Министерството за заштита на животна средина. Таму активно учествуваме, инсистираме да биде што е можно побрзо, побрзо доставен. Во Скопје старите контейнери, ја мислам дека имаме еден сериозен квалитет напред во однос на барем на изглед и функционалност на контейнерите. Старите контейнери не ги даваме во руралните средини затоа што имавме недостаток од околу 1500 контейнери во моментот кој ја дојав за градоначалник. Ова кажувам затоа што по сите процеки кои што ги имали градот и комунална хигиена и пред 3 години, количината на потребни контейнери била околу 6000, а во оперативна употреба биле околу 4200. Фактички, она што сега ние окупивме капацитет, еден контейнер има капацитет од 3 предходно колку што имаш, имајќи предвид кубикажата. Овие се 3,2 еден од нив, така што сега во цело се задоволен тој дел, меѓутоа одиме и чекор понатаму, јас зборувам за тоа и делот тие работи во текот на јануари ќе можат зборувам за начинот поинаквиот. Делот, концептот нов за управување со отпадот, барем комуналниот отпад во град Скопје, веќе во текот на јануари, мислам дека ќе може да биде видлив на нашите улици, имајќи го предвид дека сме влезени во некакви постапки за уредување на целата работа. Градот Скопје поднесе барање до Централен регистар за упис на Дрисла, бевме одбиени од страна на Централниот регистар, јас бурно реагирав и секогаш бурно ќе реагирам на тие работи, без оглед каков е карактерот што би рекол Сунај. Бевме, нашата жалба беше уважена од второстепената комисија, повторно го поднесоме барањето на Централниот регистар, повторно бевме одбиени и мене тука ми пукна филмот. Буквално и до пратеничката група на Социјалдемократскиот сојуз и пратеничката група на ДУИ, градот поднесе предлог за измени на закон за јавни предпријатија и очекувам по она што го имам како сознание дека на седницата на собранието Република Северна Македонија закажана за 11 декември оваа година тие измени да бидат усвоени што ќе представува основ конечно да ја одземеме Дрисла и да ја вратиме наму каде што советот на градот има. Јас ви благодарам за разговорот и за крај само да завршиме со што? Да завршиме со тоа реалити шоу што гледавме вчера. Гледавте ли вие рекет почна судењето? Не, за жал не гледав вчера, имавме убав ден. Палевме новогодишната елка. Имаше тука колешка. Не, многу имиња се спомена, и министри, уште вашето име да се споменеше само. И од страна на Сверокот, и од страна на обвинетите. Се обидувам секое моје действие, имајќи го предвид дека сум и политичар и на извесен начин јавна личност, да биде јавен. Нема кај мене нити тајни чекори, нити тајни... Бојан, не ви бараш и на вас за јавно-приватно партнерство, како во Битола што реше во... Па нема градот, веројатно такви ингериси. Бојан беше неднаш два пати во мојата канцеларија, обидувајќи се да пласира некои работи кои што јас проценив дека се не соодветни, го замолив да
излезе од канцеларијата. Благодарам, Петре Шилегов, градоначелник на Скопје, беше гостин во денешното малку продолжено издание на емисијата Стадион. До слушање до наредниот. Скопје ни е неисцрпна тема, стоа значи за Скопје. Па имаме милион прашања, ја им се извинувам на. Да, мислев дека 2 сата се многу, изгледа дека се многу малку. Да, мала е разликата меѓу стиропорот на Скопје 2014 и прокиснатиот покрив на ГТЦ. Тоа е таа раскошна неспособност на Коце Шилегов и Никса. Значи, го повикувам тој што го напишал тоа, ете, од тука можеме заедно да поидеме по ГТЦ, видиме дали протекува зелениот кров. Толку, толку за днеска, пријатно и до слушање до наредната сабота. Стадион, емисија за вашата вистина.